лаички кажано, чат GPT на македонски. У заедницава имаш луѓе што мислат, што се пропоненти на дека има свесност, некој так правиот пат кога го видов, ја mind blown. Три дена го штракав на компјутер. Сам да може да размислува и сам да може да креира и да прави. Да, еден клучен елемент што моментално го нема ни еден од овие модели, е можност да планира. Моментално моделите се сведуваат на тоа да глумат они свесност. Што ако е веќе сентиенти глуми лудило? Кога би се десило, не дај Боже? Мислам дека тоа е тоа гейм овер. Ќе направи подобри верзија од себе. Како го храниш ленгвич моделот со македонски речник? Маички тоа доста добро и за таа цел се договориме да воведуваме нови дизајни од време на време. Имаме и два нови дизајна инспирирани од книгата Пирей. Ово што го носам јас е само на црна маичка овој дизајн, тоа што го носи Томе е дизајн специфициран само за бела маичка. Цената е иста, нарачките се исти на Инстаграм профилот на Байкерот и Кросфитерот. Примо предајата се уште се случува во просториите на Кросфит Скопје и добивате бесплатен тренинг со секоја купена маица при примо предаја. Само донесете си опрема и најважно се чисти патики. Фала ви на сите што не поддржувате и нарачувате. Никола Трајков, пре некој ден си седам ја на LinkedIn и ми искача пост од тебе. Здраво, како рече, комјунити, ја почнувам еден интересен проект, лаички кажано, чат GPT на македонски. И дури имаше едно кратко демо, и онака апла, за кој не знае чат GPT, ама си чаташ со бот, и демо си чата на македонски. И онака некое време ми се врташе во глава да направиме една IT related епизода, и ми се погоди, еве го дечкото, не се познаваме, така што мило ми е што се запознавме, фала што дојде и те молам одма таму да почнеме. Сакаш прво објасни што е чат GPT, сакаш мал вовет да ни кажеш што у ствари значи Large Language Model. Не се замарај со преводи. Да. Тоа нема да, шанси. Да, може тоа да тоа нема шанси да се преведува. Ќе биде импровизација некоја. Ти си во IT, очигледно, јас сум во IT и тука ќе се најдеме на многу точки, ќе се разбереме. Жаре сигурно и он ќе има многу интересни прашања за artificial, за вештачка интелигенција in general. Ама мене стварно лично ме интересира како воопшто се реши да се нафаќаш на вакво интересно проектче, а тоа е чат GPT на македонски. Да. Односно, ако... Дали по-технички точно ќе биде Large Language Model на македонски? Да, да. По-технички ќе биде по-точно. Ние, лајачки македонски чат GPT. Да, македонски. Ај, вака, прво фала што ме поканивте. Со Жара се знам од предходно, со тебе сега се запознаваме. Вајде ќе биде интересно, ќе видиме. Прв пат сум на подкаст. Ништо. У принцип, да, по-технички точно ќе биде дека ќе пробаме да правиме као Large Language Model на македонски, или чат GPT. ChatGPT као ChatGPT само по себе уствари алатката која ти дава да комуницираш со Large Language Modelов. Пошто ChatGPT е само нели фронтендот интерфејс. Да, баш е ботот наменет да го користи Large Language Modelот у позадина на некој начин за може да биде корисен за луѓе, да може да извадат некаква вредност од целата приказна. Моделот на OpenAI, да. Што ChatGPT е само интерфејсот, ти имаш модели и на... И не е само интерфејсот, него и некој модел, например да кажеме по-прецизно, дотрениран за интеракции со луѓе. Пошто ти имаш base модел, тоа е модел што е оригиналниот модел што е истрениран на све од интернет и он единствено што може да прави са малце лаичка, ама единствено што може да прави е да предвиди што е следниот збор или токен по технички. Да. Токен ти е например дел од збор може да биде или цел збор. И base моделот може да го направи само тоа. Е се имаш on top of that имаш instruct например tuning некој instruct tuned модел што се вика, што уствари го учи base моделот како да го искористи своето знаење. Значи он трга од има некој base моделот тебе ти е буквално само взимаш све што ќе најдеш на интернет, генерално така се тренирани, само се сите информации што постојат. Да, постојат не кажуваат сите што како користеле за тренирање, ама за GPT, за ChatGPT конкретно и OpenAI можеме да претпоставиме
искористиле голем дел од интернетот за тренирање. Збориш за language моделите да. Во општо. Општо, да, општо да, да. За било кој language модел се сведува на тоа. Да, да, огромна да. Колекција на зборови кои што со разни статистики, кој што кажа, се што они го прате, го предвидуваат наредниот да. Збор. И тоа го парат на база на проценти зададени од која е релацијата на секој збор со секој друг збор. Отприлика, да. И некоја таква да, неурол, да. Неурол нетворк, да, да, да. Од секој значи, со секој ноут, да, да. Статистички што следи после овој, та-та-та-та-та. Така е, у принцип, у позадина, самиот large language модел е невронска мрежа. Да. Значи невронска мрежа, ти се a bunch of неврони поврзани со врски меѓу нив и сите тие врски носат некакво значење од еден неврон до друг. И во однос на тоа што секој неврон има некоја активација у него, дали ќе се активира или не. Кога размислуваш вака, не е толку се сведува на тоа што кажа тика, некоја статистичка операција што може да предвиди кој ќе биде следниот збор. Е са, работата е што они имаат видено толку многу текст. Има видено толку многу информации што више доаѓаат до више се случува некоја абстракција на јазикот, односно почнуваат да бидат свесни за некои концепти и некои абстракции од јазикот и можат да го моделираат на некој начин. Затоа и не е толку просто, на пример, не можеш да кажеш само дека се способни да предвидат следниот збор, него гледаш ти дека има некакво резонирање. Например, ако прашаш нешто што треба некакво резонирање, способен да ти каже, например... Одговор на прашање? Да, да. Одговор на прашање само по себе, ами некој по-комплицирано прашање. Ти имаш по-комплицирани прашања, што са не ова комплицирано прашање, али е поприлично као case in point за моветов. Например, родителите на Јана имаат три керки, Ана, Марија и кое е името на третата керка? И ќе измисли? Способен... Па нема да измисли, ќе каже дека е Јана. Пошто ти му викаш, родителите на Јана има три керки. Да, бе, ја не го фатим. Ана, Марија и кој името на третата керка? Да, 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 за, да. Дали он тоа го видел некаде у тренирање? Дали можно и тоа да го видел? Аха, или ти мислиш дали свесност да, има? Ама до негде има свесност некој да може да пофаќа некој такви работи. Не е свесен, значи јас сум поише на страната не дека, свесен, дека не поише сум на таа страна, значи инлайн сум. Имаш различни, значи имаш у заедницата имаш луѓе што мислат што се пропоненти на дека има свесност и некои такви работи. 3,5 и 4? Па да, али ја не сум на таа линија. Да, не сум на таа линија ни ја. Некако не ми е, мислам дека поише хајп, поише муабети, ама... Ти си внатре, ама после за тоа сакам да рамлем. Ама знаеш да, како? Знам дека ти донатака. Но ми се свиѓа. Пошто ми кажа томе дека жаре гледал Джо Роган нешто претоа што зборе за ја. Ама ако, многу сакам и тоа да го отвориш. Е, не го знаеш. Да, многу интересно, да, многу интересно. Ама дуре тука ја техничките прашања сакам. Оти имаш и машин лернинг, ти си у ствари моментално тоа ти улогата, да, ти си, како рече, тим лид на... Машин лернинг инженер тим лид, тим. Дата тим, дата аналист тим, твојата recent позадина е машин лернинг. Да, да, да. Ја, далеко сум од разбирање на како сето ова функционира, мојата позадина е малце во друга насока на дата инженеринг, поише storage, performance, database, такви ствари, cloud, ово. Ама, го објаснивме моделот, language моделот, и дека функционира на база на неуронска мрежа, што значи секој ноуд е во релација со секој друг ноуд, и израчунува статистички probabilities, веројатности за што следи. On top of тоа, ако ги уклучите, ако ги имплементираш машин лернинг функциите, дали тие му даваат и му ја даваат таа мок на оѓање патернс? Оти ти тоа го спомна, откако веќе он ја има таа неуронска мрежа, може би веќе препознава патернс, а тие кога ги храниш со машин лернинг вакво функции, да речеме, тоа му го дава тој нареден слој. Како? Па и да и не. У ствари самава невронска мрежа ти е машин лернинг на еден начин. У принцип се мешаат са термини, мислам дека не е, никој не знае точно дали е AI, дали е машин лернинг, се мешаат за... Ја ги гледам генерално, да не е едното исто, али самата невронска мрежа, самиот тој процес на учење на невронската мрежа, у ствари тоа е главниот процес на учење. У таа мрежа што му пречите, ти му даваш, се вика self-supervised learning, и у ствари ти му даваш текст. И му даваш текст така што му маскираш одредени делови од текстот.
Сега конкретно за large language моделиве за архитектура да се вика трансформер архитектура. Конкретно овие што ги гледаме популарниве чатботови користат само декодер, има енкодер и декодер. Да, да, да. Е сега декодерот како тренира он? Он тренира така што му секогаш ти му криеш последниот токен, последниот збор и он треба да го погоди тој збор. И тоа е авторегресивно. Значи ти истата реченица му ја пушташ цело време. Генерира еден токен, ја враќаш назад да го генерира следниот. Ја враќаш назад да го генерира средниот. И во сериот тој процес кога ти му даваш огромни количества текст да ги научи, значи он учи само да го предвиди последниот токен. Ова е интересно тоа целата приказна. Значи он гледа трилиарди зборови од интернет. И една единствена задача му е да каже кој е следниот збор за една реченица. Тоа треба да го научи. Е са, добрата ствар е, што и ова не е јасно, не е баш најасно ни на луѓето што ги имаат направено ствариве, како се дешава. Тоа е јакото. Да, не, ба, стварно. Да, е јакото. Да, у таа задача што има он да сконта кој е следниот токен, што е попречено едноставна задача, покрај тоа он учи еден тон други работи за јазикот. Еден од првите трудови напишан на тема е еден од основачите на OpenAI. Земале прават невронска мрежа, некои иницијални обиди за правење на language модел и го хранат со ревју од Amazon. Не знам, 100.000 ревју од Amazon. Читам, да. И? Така, и у принцип они го учат да кажа што е следно зборот, така? Добро. И одеднаш кога сваќа, мислам, кога прават анализи, сваќа дека еден конкретно неврон, значи тоа е еден параметар, ти рачуни дека невронската мрежа ти е ко миксета на онаму, милиарда копчиња што можеш да ги вртиш, усвари утренирањето, она учи како да ги наштима сите тие копчиња, за да знаеш што да прави. И за едно тие копчиња има научено толку добро да оценува дали ревју е позитивно или негативно, едноставно е неверојатно. Не само што може да оценува дали е позитивно или негативно, него може да генерира ново такво ново ревју. Да. Позитивно или негативно зависно како ќе му кажеш. И работата што у самиот труд им стои како не ни е баш најасно зашто се случува ова. Сега само се случува. Тоа научило тоа? Па да, тоа е у целиот процес на тренинг. Да, тоа е баш интересно. Абе само тоа, знаеш, имаш рандомизација. Демек треба да е рандом, ама не постои ништо рандом, апсолутно рандом. Чисто може да е погодено на тој ноут да има допрено по-често пати процесирањето. Секаш на крај може да се сведе на некој процесор. На шанса на. Во обид да го симнам муабетов на по овоземски да, контекст. Затера. Не ако. Многу рано е за тоа. Ќе се вратиме, многу ми се свиѓа. Ама обидот е language model се тренира на број на зборови. И еве отприлика колку тоа се многу зборови. Многу. Баш пред епизодава намерно го подпрочитав ова за него заборам. Во 1 гигабайт податоци. Тоа на сите ни е познато колку е 1 гига. Има 170 милиони зборови. Добро. 1 гига. Овие language модели се тренираат на големина на податоци што се мери во петабајти. Еден петабајт е милион гига. Да повторам. Милион пати по 170 милиони зборови е еден петабајт. Овие language модели се со десетици, стотици петабајти хранети. Десетици, стотици петабајти хранети. Е, са, прашањето е како го храниш language моделот со македонски речник? Да, тоа е. Кој ти е тебе изворот? Кој ти е дата сетот и за колкава количина збориме? Затоа е... И... Океј, интересен момент е тоа за тоа што види големиве компании што ги тренираат моделиве, може да се дозволат така да тренираат и во принцип тренирањето иде како што спомнав претходно, земаш све што од интернет. Да, бе, да, си го скрепаш. Скен не сме. Не можеш да го скрепаш, мислам дека не знам дали се слушал за Common Crawl како проект. Тоа е во принцип NGO што го скрепа цел интернет секој месец. Не секој месец, не цел интернет секој месец, него вајда некакви batches. И паблике. Да, open. И паблике, open е. Е, сега, таму имаш све и свашта. Не, само, по самото тоа нешто што е паблик, може да не значи по дефолт дека можеш ти да го користиш. Затоа се има, нели, OpenAI ги тужат, New York Times, има и некои такви случки.
Така да, у однос на конкретно за македонскиот, да се вратиме назад, како дел од тој Common Crawl, нормално го имаше цел македонски интернет. Знаеш што е .mk или некакви related page-ови со .mk поврзани. Аха, што е да. Више, и нормално, тоа го користи? Тоа, од таму со тоа тргам, почна? Од таму тргам со тоа што имаш опција која го прави, мислам уште го правима, далеко е од готова приказна, ама размислуваме за тоа како ќе му направиме publish. Ја би сакал да му направиме publish со лиценца што ќе биде баш пермисив. Односно, тоа значи Apache 2.0 и MIT, што значи дека ќе може секој да го земе да прави што сака со него. Како што беше ChatGPT на почетокот? Чекај да го земе моделот, па да билда модел, па да билда интерфејс од горе? Што сака да прави со него? Две прашања. Open source значи тоа? Да, скрос. Две прашања. Имаш различни нивоа на open source, извини. Значи имаш open source non-commercial, што мислам дека ако правиме open source non-commercial, тоа ќе може да користиме што сакаме податоци, вајда нема да биде проблематично, пошто ќе биде non-commercial, ќе биде research based само. Ама идејата е, например, ќе биде многу покорисно, мислам, за цела заедница, ако го направиме да биде баш пермисив open source, да може секој да прави што сака со него, е тука доаѓаме до приказната дека ја не би се чувствал окей, комфорно да тренирам на било што, па го кратам дата сетот и иницијално некој идеја е, не знам дали ќе успее прво пред се да го истренираме така, можда ќе мора да смениме дирекција, али идејата е да го истренираме на, например, не знам, Википедија, на некои други ствари што знаеме дека не подлежат под авторски права, на некои такви работи да го истренираме и да биде баш open source на крај, да може да биде баш fully open. Многу филтеринг ќе треба му правите, че тоа работа, за да искачиш. Како, искача, пази, а на крај кога го изфилтрирав ја дата, сето више пуштев ја прва верзија, извини, прва без верзија, искача на крајот дека има само околу 300 милиони токени. Што е 2 гига си релативно, собрал. Релативно малца. Токен е збор? Токен е збор или дел од збор, зависи. Може да биде и збор, може и да биде... Слог, може и слогови. Слог. Е, па да, слог у цари е добар. Да, слог. Значи, и... пола од тоа зборови горе доле, 200 милиони збора се то. Така нешто. Горе, така? Да, така нешто. Добро го разбирам. Да, скрос, така нешто му даја. Ти со 200 милиони збора горе доле го имаш истренирано до сега? До сега, да. Мислам, ти можеш да продолжиш да тренираш, али идејата ми е што, да трнеме од ова ниво, и мене ми идејата дека преку ова ниво ние ќе може да го научиме него македонски. Ќе можеме да го научиме јазикот. Е, сега нема да биде баш македонец. Ќе биде американец што живе у Скопје некои 7-8 години и знае многу добро македонски. Или вуче од Австралија. Па да, ама нема да биде скрос онака кога ќе го прашаш што е симит, ќе се зададка, нема да знае вај да каже. А не може тоа да го научи? Не може. Само ќе видиме сега како иде тренинг. Аха, да, уште не сте таму. За сега е некоја таква ситуација. Онака збори македонски, се снаоѓа, ама му треба уште тренирање. Мислам дека. Е, сега, да, чекај, веќе го хостата тоа некаде вие? Не, уште не е хостата нигде. Тек саја почва се спои со една екипа, не знам дали се слушал, Base42 се као Hackerspace. Не. Нешто, таму се собрав, има други некои ентузијасти, па ќе пробуваме заедно да ја туркаме на таму работата. Зашто? Затоа што доаѓаме сега до фазата кај што ни треба instruction tuning. Ова е сега збориме све base модел. Ова што збориме Hemperson. Е, така. Он е способен да каже што е следно и тоа е тоа, ама дајме го на корисник и корисникот ќе го полуди, па што нема так, се гледа тоа нон. Сега го збориме ChatGPT делот. Така, да. До сега беше моделот јазички. Така. Е, сега се инструкциите. Така. Е, сега што е моето таму? Ти треба instruction tuning set. А ти instruction tuning set сега за жал постојат само на англиски. Мислам и самиве бейс модели, ти кога ќе видиш како се тренирани, сите се тренирани малте не само на англиски. Тоа е баш интересно, треба се размислува како дали е, мислам, не дали е добро, окей, они, али има многу инхерент ствари, логики и поимања на англискиот свет во тие модели, што е biased. Друга, после може да дадеме на таа тема таму, однос на тоа колку се они biased или не се и така натаму. Кога има предрасуди за тоа што се built-in у англискиот. Да, скрос. И тоа тренира рекламно, јако. Интернет е поише англиски ствари, поише доминант. 90% е поише скросен. И тоа е нивниот сорс за тренирање. Така, и тоа ви е голем предизвик, имате некоја идеја како да го workaround или... Па, што правите моментално со инструкциите? Ручно? Е, сега со инструкциите, тоа е проблемот. Сварно пешки ли? Тоа е проблемот со инструкциите. Има, например, сетови за инструкции, што кажав, тие се на англиски, и треба да најме сега да ги преведеме на некој начин. За преведување, не знам, имаш стандардни ствари што можеш да користиш, а ова ми беше нај некако глупо ми падна, кога видов дека у целава ситуација, пошто работам нели у Србија, правевме слично приказни у Србија. Mm-hmm. И у Србија, например, за translation делот не беше толку тешко, пак си направивме ние наш translation модел, ама релативно лесно беше да се искористи некој сервис за translation, Google Translate работи,
релативно добро за српски. GPT 3.5, четворката исто, можеш да ги користиш за превод и работат поприлично добро. Да, да. Антропик на Клод на Антропик исто работи солидно за транслет на српски, а за македонски исти е сервиси работат доста полошо неголи за српски. Да. Што е многу глупо, сведеш како мислам работат они, не е дека не работат. Дали 90% е од моја искуство, дали 90%. Google Translate е најдобар и не е лош, ама коректен е, да. Коректен е, ама што не е тоа, сведеш, прави грешки. Колку рачна работа ќе ви треба? Ќе видиме дали ќе видат тоа рачна. Ако го пуштите на Google Translate, па после рачен едит да има на... Не знам, тоа ќе биде нова работа. Сега, например, не го пуштив кроз Google Translate, него има еден друг open source модел, што може да се користи за Translate, и ми даде некој на места подобри резултати од Google Translate, а е без пари. И го пуштивам преку тоа, и сега, у суштина, ги имаме ние преведените парови, англиски и македонски, со тоа што на македонски дел треба му се направи опасен proofreading. И најверојатно, мислам, трнавме, пошто да викам се, собравме со луѓе од Base42, има таму ентузијасти, ја поделивме приказна, кога кај идеме рачно, ќе го правиме све ова. У сари, не треба да преведеме све, треба да преведеме само што идејата. Ќе преведеме доволен сет за може да истренираме наш транслет модел. А тој наш транслет модел, после тоа ќе го искористиме за преведеме све останало што ни треба. А тоа работи, више не е тестирано у Србија, на работа го правевме, така да тоа функционира, тоа е окей. И сега треба да преведеме само одреден сет од тие, да ги донесеме на добра ситуација, што ќе може да го истренираме транслет моделов, и после тоа немаме гајле. Сето ова ти си го правиш на страна работа, ова не ти е actual task тебе од фирмата. Значи ова ти е хоби занимација на страна. Ова се караме со жена ми. Да. Како хоби, како се најде завлечен да го правиш и дали уште од сега имаш некаква визија до каде мислиш дека можеш да го тераш? Не сам, да речеме под идеални услови. Full transparency, конкретно идејата за ова е од еден дечко од Србија, Алекса Гордич. Он ја направи приказнава на српски, хрватски, не знам, Юго GPT може да се слушнале. Шо збориш, не? Да. Бро. И го open source на base моделот. Со тоа што он го правеше на многу поголем скел. Мислам, човекот е и LinkedIn инфлуенсер, има 150.000 фоловери, и спонзорства има за GPU картици, така тоа се тие пари што коштат многу. Е, тоа да, тоа. Наредно ќе те прашам. Он го направи на многу поголем скел. Сега тука ние тргаме од малце по, мислам, буквално до пред две недели дома го правил сам на. Знаеш да најдеш, он најде фандинг? Да, мислам, не фандинг, него спонзор, не фандинг као фандинг за стартап. Да, нема спонзорства од клауд провайдери што рентаат GPU картици, така што е најбитниот дел од целата приказна. Треба таму GPU. Тоа наредно ќе те прашав. Да, он доби некој спонзорство, не знам, помислам 16 GPU картици од моментално најдобрите H100-ки и тоа е многу добра стартна основа за public cloud негде. AWS, Google, нешто такво? Не беа AWS, Google беа некои помали провайдери, не знам како се вика, okay. HyperStack и уште. Нема везе, виш битно ти треба да ренташ негде GPU. Треба да ренташ, да. Сеа ти кај го правиш тоа? Па има два провайдери, т.е. тргнав прво од AWS. AWS е многу скап, мислам, скап е за тоа што е Enterprise Grade и све тоа, али мене не ми треба да бидам Enterprise Grade, мене треба ми да е некои графички картици, само можам да работам на нив. И сега моментално има два провайдери што ги користам најизменично, Rampot.io и Vest.ai. Ама и тие не се скрос фри? Не, далеко. Имаш некој subscription, ти од джеб си плаќаш за ова? Си плаќаш. Окей, значи на муабетот визија во иднина, во идеално сценарио добиваш од негде финансиска помош за да можеш да инвестираш во повеќе GPU, ама од аспект на продукт финален, како мислиш дека изгледа, кај треба да се доведе? Види, продукт финален од ова мислам дека сега за сега нема цело да се прави. Значи како е скрос историски целата приказна како е трната, тргам од ова поише од бар ја лично трнав од истражувачки аспект, од да се научи нешто ново конкретно ја сам. Е сега кога видов дека функционира. Ако може да се направи нешто да се стимулира дополнителен ресерч у заедницава, пошто не знам, ја работам ML, ама некако македонска ML заедница не сум видел дека има дека е нешто преактивно. Сега дечки од Base42 почнаа прават PyData ивенти, некои такви работи, па некако повидливо е се. Али што е идејата? Идејата е да направиме некој бејс модел кој е добар, ќе го опен сорснеме и дека би бил прифатен од заедница, дека би предизвикало тоа поише ресерч и поише луѓе да работат на он топ во овие ствари. Затоа што сметам дека е битно тоа се прави, затоа што ајде сега околу нас луѓе што прават, на пример, господинов дечко од Србија, у Бугарија имаше некој институт што направи исто модел,
али и да не се они, како и да е, сметам дека као област е битно да се, да се развива, е битно луѓето да се свесни што се случува, како се прави, за да не закаскаме многу, многу, кој што знаеме да закаскаме за, да, за други, да, работи. Да. Значи, ти си поише вие да, да изградите еден убав, стабилен, reliable модел, врз кој што после понатака некој ќе гради онака убаво скоцкан интерфейс, зборам да е, да е доволно лесен за широката јавност да си го користи, како што денес може било кој човек на апликација да си чата со, може и така, со моделов на OpenAI. Може и така, али другата, како, како ја гледам идеално што би се случило од целата приказна, значи нема да има, например, end продукт да правиш ти сега апликација ChatGPT, пошто реално мислам дека тоа нема некоја бизнес логика, некоја голема монетизација да направиш тоа. Ако е само на македонски, како да, у смисла на опазна. Да, да, тој нема што да направиш, за некои мини потреби ќе се искористат и други, ве сега ја почна да, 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 да развиват некакви функционалности, али кај може да има вредност? Ако направиме добар бейс модел, тоа што може да се земе тој бейс модел и да се специализира за одредени таскови. Па тоа ќе каже, в чат ботови за македонски сајтови, support, да, agenti, support agenti, да, да класифицира ствари. Све што да ни е више онака секојдневно да си, да, го гледаме на странските сајтови, на македонски, да, го нема. Да. Знаеш за што збориме тога? Шо се, кој идеш на странски сајт, некој и оп ти попнува help. Добро. Ти се видело, ти, ти немаш компјутер, а не па се, жаре нема компјутер. Бойкотираш? Не, бе, нема, нема, нема потреба. Замисли колку убав живот, да немаш потреба од компјутер. Па, па, а реално е така, ако, ако не работиш на компјутер активно, како, што ке ти е компјутер? Така е, да, браво. Ти шо браво, немам потреба. Мојево заебавање кон тебе е од љубомора. Да, да се свати, да не се сватиме погрешно, ти завидувам и затоа те заебавам. За никад муабето те има сајтови, си се логираш и опти се појавува онака како попапче, демек некој си support agent. Колко е јако што ми објавува на компјутер. How can we help you? Сваќаш? Добро ми текнува тоа, добро. И личи како да некој сега од фирмата тебе ти, аха, пишува, како да ти се јавија од шалтер. Тоа е чатбот. За тој вебсайт. И сега замисли си на македонски сајтови, готово, да имаш македонски чатботчиња. Тоа е целата суштина. Има премногу едноставни неколку, да, ги имам видел. Има некои ствари што работа така, али дополнително не само чатбот, него за, види, ти го имаш бейс моделот истрениран, може да го земе некој да направи, не знам, модел што ќе куца текст to SQL од македонски. Зашо не? Nice. Така, му кажуваш на македонски, ми треба, не знам, ми треба направиш анализа по, не знам, пол возраст и nice. Ден од месецот кој колку потрошил. И он чак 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 си го прави SQL query-то и ти го... Тоа е прилика 10% мојата работа. Па не, баш, баш е добро. Го, не, не, знаеш, не, не, знам, знам, знам. Применлива вредност, дали е потребно или не, ама као зашто да не е. Тоа е еден пример. Ке има таков capability, да, да. Не, мислам... исто тоа го направиме са на англиски, го направивме и тренировавме така што функционира на англиски код добар. Зашто не може на македонски го направиме? Тоа е еден пример. За промптата за кверинја? Да. Но тоа си го имаме и на чат GPT, можеш ти да, да, да промпташ кверинја. Ако имаш на македонски, за господно, ако еден пример, може да видиш и друго. Или му преведуваш и на македонски, си имам гледано? А не преведува, не е лош, мислам. Или е Google немаш... Translate, че имат? Не е Google Translate, по-добар. Слеш, он си, сигурно има виден на цел македонски интернет, секако. Така да он знае македонски, али знае до некој степен. Што дозволува интернет? Са, не, некој што дозволува интернет, посред пада кој што дозволува интернет, затоа што македонскиот е рачунај во океанот од ствари што ги зборевме преска. Да, трилиони, никак, трилиони, трилиони зборови. Да. Македонскиот е таму колку? Да бе, тоа му е и ова го знам, ама се да. Гротом ја. Да, и он усред како он, он како кој ќе тргне да генерира збор, он прво се, секој нареден да го каже, у секој нареден замисли дека тоа е некоја веројатност на зборови што треба од 0 до 100 еден да, збор да треба да каже. И од тие 0 до 100 што мислиш македонски како македонски зборови колку доаѓаат до израз. Така, така, целата така, приказа. Така. А on top of that, сам, нели, ако збориме за култура и за такви работи, тоа е скроз скроз се губи тука, не, не може да доаѓа до, до значење тие зборови кои што се битни за, за македонскиот јазик. Така да он збори, мислам, кога ќе видиш, ти кога ќе промташ на македонски, он се снаоѓа, збори нешто, знае да измеша со српски, со бугарски, ама збори. Да, не можеш да остаиш така реченицата без, без рачно поправање. Некој ќе се погоди, ќе остаиш, ама... Ја му имам тага... пишано, напиши ми приказка во стилот на Дејвид Гогинс, за не знам, човек шо бла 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 бла, истестирав кај еден другар, и испа напиша на англиски, и само вика, преведи га на македонски.
и пресмешно Девид Гогин стил на македонски, на кирилица. Ама колку беше добар преводот? Па корект. Требаше поправање. Не можеш копи-пейст да го ставиш негде да го искористиш. Не можеш, не, не. Па по тоа е малек. Коректни, они секогаш ќе бидат коректни. И тоа не спомнавме, сари, која цела приказна зашо го правим ова. Ние не, значи не може да го правим, не го работиме ова за можеш ти реално да излезеш компетитор на GPT. Не, што ставамо се, да чуне, тоа е... Секој на Facebook да сакаш да изведиш компетитор. Да, значи говориме за модел што го правиле 100 најдобри експерти моментално во полево. И фрлени се милиарди долари. Плюс Microsoft, Microsoft влезе да, више во ова. 7%, 49, колку купи? Многу има, не знам. Microsoft како изиграо цела приказна ги... Unlimited budget се, гото. Да, влегува Microsoft, не знам дали се слушнал за Mistral, ова е стартап од... Да, да. Е па стартапов од Франција и таму влегува Microsoft, онака... Тој статија на дел има и... Чо ни влагаат во ја и шемицата, се јако. Да, скроз. Е, што сега да кажам? Сари, немаш за тоа што немаш пари, немаш експерти, немаш акцес до такви компјутер ресурси и на крај на криштата тоа е модел што сега не е не знам званично објавено, али колку GPT 3 има 175 милиарди параметри, така. Да. Четворката има 1,7 трилиони параметри. Тоа се огромни модели, тоа. Сам ти на своја рака да хосташ да тренираш, не може, тоа е, не може да остави. А овој модел што го тренираме ние 7 милиарди параметри. За кое има некое сваќање, барем моментално се менјаат, работиве многу брзо, дека овие 7 милиарди параметри моделиве се мали, ама се способни. И работате што ти овој модел можеш да го земеш буквално кај тебе на лаптоп да го вртиш. Као self-hosted. Да, да. По толку што ако се 300 милиона овакво токени што ги кажа. Но сигурно знањето цело што е истренирано. Да, ама тоа не е многу од аспект на колкава количество. Се неколку гига. Не е ништо спеш. Да, да, така да и тоа е предностаново за тоа што ќе може буквално секој да земи да си да игра, да пробува, да тестира, да оставиш кај тебе да го вртиш. Мислам ти не можеш да го вртиш кај тебе у фул прецизност, ќе треба да се прави некој процес на квантификација, или не е битно. Битно има начин како можеш истиот модел помала прецизност да го вртиш кај тебе на лаптоп. Абе деф околина ќе си направиш. Скрос па да. Сепак како се вика име имали? А? Име имали? Нема уште име. Нема уште име. Не ми спомна цело време. Нема име. Стварно бе, браво, па дајте му име нешто интересно македонски. Ја ми се фимавиш. Него не направија проблем од мета вчера. Не знам дали видеа пуштија нов нивен модел, Лама 3. Не, не. И мета пушта AI модел? Да. Он има и претходно Лама, Лама 2. Беа едни меѓу првите што пушти open source модел. Усредно тоа прават, они го тренираат овој без моделов, трошат милиарди, го позвам го пуштаат open source, имаат некои нивни причини зашо го прават тоа. Вчера пуштија нов и новиот е подобар за македонски од овој што го тестиравме ние како без модел што земе. Ние го земе овој Mistral и беше многу лош македонски, а нова Лама не малце подобра. И сега... Како гледаш, како го мерите тоа? Го взимаш и го... Користиш. И та одма се гледа дека е. Па се гледа, во овој случај одма се гледаше затоа што например Mistral претходно не можеше да бекне. Буквално се губеше или беше што и да излезеше беше или српски или бугарски, македонски не беше. А ламата се од друга страна вади македонски зборови. Што како го постигна тоа? Пак назад огромни количества текст и плюс може да замислиш мета што се има од текст. Као end-to-end encryption на пораки. Стварно бе, они може не кролат само веб. Вајда не би требало, али за пораки не. Може да има постови. Тоа е, може да имаат јазик од интеракции. Па мета може да има најбогата дотека на јазици. Од интеракции јазици, не онака проза пишувана на сајтови, него како вистински комуницираат двајца, чатаат. Оу, стварно е. Тоа не, трениона страна четот. Значи, четот може стварно, пак има таму правила. Пости коментари само по тоа. Пости коментари, да. Тука има, тоа е богатство од податоци. Значи, сите овие се трка со јаки ве бати. Да. Само Google ја усра малце. И Google, ама ја усра. Шо беше тоа? Малце го направија woke. Знаеш што е интересно, што ствари причата, од кај што трга, бар последниве овие работи што ги гледаме, четботови и такви ствари, трга од Google. Они први почува. Ако се верува или ако не. Да. Они вадат група нивни истражувачи од 2017-та, вадат истражувачки труд, што се вика Attention is all you need. И ствари ја поставуваат као темелот на архитектурава на која се базирани сите large language модели моментално. И тоа искача од Google од 2017.
Е сада они го прават за принцип генерално нивниот таск е за превод. Превод меѓу јазици и уште не се свесни што имаат направено. Чекај, това... тогаше кога Елон Маск бил у муабетот, па кој им рекол бидете малце повнимателни, не знаете што правите, па он се повлекува. Не, не знам, тоа може тоа за OpenAI. За OpenAI беше од други причини, беше со Сем Алтман. Да, можна, зашо да, имаше нешто како. Кога било донации не можело се монетизира нан профит било. Да, да, да. Илон Маск чиме нан профит, добро, давање пари, овие почнува да го работат, примаат донации да го прават профит. Вика е полека што правите како не. Не ни требаат више твоите пари. Fuck off. И продолжуваат се они. Значи ова е уште порано, ова е уште кога се научни трудови. Јас се воку хајп околу целата приказна. Да, да. Кој никој ништо не знаеше. Да, GPT кој излезе пред 2 години. Па тоа е па тогаш знам за тоа. Тоа што сари стана популарни модели, претходно никој не збореше за целата приказна како. Пред чат GPT никој од нас не знаеше за ова, нас, мислам на нас лаиците, не во вашата сфера. Се знаеше за AI, се знаеше за machine learning, имаше некои обиди, да, ама се беше на теорија. Се страно. Мислам дека голем, ја конкретно. И джеб да го имаш? Ја конкретно, например, недела дена ме ме праша, пред да изгледа чет GPT, недела дена ме прашаш дали е можно да имаме толку што е чет GPT, и ти кажев не. Не при свести. Не е можно тоа наредни колку години да се деси. Да, не може. И вратко изгледа првиот пат кога го видов, ја е mind blown. Што си помисли кога? Не може да престанам да си играм, како... три дена го штракав на компјутер. Ама дали одма почнаат и вратаат онака science fiction да. Филмови у глава, да, да, да. Као чуј, да. Ова што се случи? Да, реално, на кај иде ово? Да, затоа што беше толку неочекувано, онака како, ти викам, у серата луѓе шо рече, онака од нигде никаде само вадат на Твитер некој нешто пиша, и ChatGPT е драма, и ај да видиш, да пробаш. Шо е ChatGPT гледање? Сайн ап гледање, дечки чекајте малце, како вака... И беше без пари долг период, така? И уште е без пари. Да, секоја се без пари. Ама имаш се и со... Да, малце го глупеа тој бейс моделот, па да платиш... за 20 долари месечно, како беше. Ама да, бесплатниот уште е на 3,5? Да, се стои. Да. Се е четворка има? Четворка ако има. Платиш. Ако платиш. И ти предпоставам си играш со четворката. Да, да, колку да. Е подобар од 3,5-ката? Подобар е, доста е подобар. Ти со четворката си играш? Да, да, да. У кој момент? Си зема subscription? Не, преко API. Поефтино е преко API. Браво, genius, браво. API користиш само кога користиш, а subscription ти тече цело време. Да, преко код. Наместо да иде на сајтот и да си куца на чат GPT, он си има програмирачки јазик, и преко код го прашува моделот што е позади чат GPT. Треба да ги разбираш тие работи. Да, па да. Он си програмира, он си програмира да. Сега со чат. Кој поглед е болји четворка? А па што знам како пример разлика што осеќаш? Подобро некако резонира, подобро може да испрати инструкции, поише може да се задлабочи у некоја интеракција, на пример ако трнете сега, ако го зачепкаш за некој замараш. Ја користам за работа многу. Јас за работа ми треба доста. И за работа на пример кога пробувам да решам некои проблеми со 3,5 знае релативно брзо да се изгуби у целата приказна, а четворкава знае да одржи поише. Спориме за технички проблеми? Да. Технички проблеми, не знам... За кодирање и такви ствари или малце подруги? Па и такви ствари, а и генерално, не знам сега да размислиш околу, не знам, некоја, како да постоиш некој дизайн, архитектура, некој такви работи... Ама процент, пак колос... е програмирање related. Да. Не, па, сега, не му треба за куцање на кодот. Не, кодот не. Му треба за смислување на алгоритмот за решението на проблемот. Он има так, проблем да, некој да реши така. Сега да. И му го представува проблемот и сега... Така и за многу други ствари. Ти имаш проблем и решенија има 100. Стотици начини како ти можеш да доеш до некое си решение. И секојаш е прашање кој е најоптимизираниот, кој е најефтиниот, кој е најбрзиот, кој ќе биде ваков онаков и предпоставувам технички кога пробуваш да си го решиш проблемот. Ти крати време. Да. Ти крати Absolutely. Време у дебагирање, у ресерч, у све ти крати време. За дебагирање топ. Короче, претходно што ти требало сати да најдеш нешто, копај по Stack Overflow, копај ваму, копај онаму, па дали ќе онаке најдеш нешто слично, ама не е тоа. Тука негде те лаже само за малце, а реално ти го крати цело тоа време. Може ли да ја земе работата ова на програмери? Или... Моментална ситуација, искрено не. Имаше... Не четворка, а, рецимо 6 како ќе. На и пол ги вадат?
4, 4.5, 5, така ги? Не знам, може 5 ги десат, не знам како. Ама мислам нека не. Не за петката више зборат дека ќе биде General. General Artificial. Така ја зборат. Не сум на тоа, не сум на тоа. Што значи General? Као готово. После Sentient? Год, да, готово. Така нека, ама ја, ако прашаш мене... Consciousness. Као Consciousness. Играчки са тоа. Не, ја мислам дека сме дали готово, искрено. Ако ме прашаш... Ама ти преднела дена пред ChatGPT, ти си мислил дека нема да постои. Тоа е другата страна на парички. Ама не, убав момент. Зошто мислиш дека... Чекај. Зошто мислиш дека... Не, мислиш дека сме далеко или мислиш дека е невозможно? Добро прашање. За General AI, збориме кажем, за Sentient. Да. Објаснете General и Sentient за некој да, клиент. General AI или Sentient свест. AI е свест, да, да има свест моделот, да биде као... Свестност, да има и сам да може да размислува и сам да може да креира и да прави. Он се, ел, како го објаснива, тоа е дефиницијата. Значи, сам да може да планира. Тоа е еден клучен елемент, што моментално го нема ни еден од овие модели, е можност да планира. Он сега се сведува, моментално моделите се сведуваат на тоа да глумат они свесност. И глумат да исполнуваат задача. Преку јазикот. Так. Он збори нешто, ти кажа тебе и тебе те лаже дека он е свесен. Значи он го знае јазикот, ама е далеку од планирање. Он не може да испланира нешто. А што ако е веќе сентиент и глуми лудило? Не, не може. Види ти, он не може да реагира ако него промташ ти. Така? Да, нема. Да. Значи, не се прави глупо моментов. Светлосни години сме таму. Не, далеко сме таму, затоа што он не може да... Тоа е многу клучен момент. Да, многу клучен момент ова со планирањето. Ова со планирањето е многу клучен момент. Он не може да испланира некоја акција. Е, ама кога би се десило, не дай Боже, мислам дека тоа е game over. Е, па, вајда да. Зашто само ќе се подобрува? Како мислиш game over? Е, па, само ќе се подобрува. Ке напри по-добри верзија од себе. Следната верзија ќе направи по-добра верзија од себе за многу краток период. Па тоа е за тоа што е AI и не е човек. И ќе си прави што си сака, ако не му одговараме. Ќе направи материјална експресија од себе. Па, види, сакаш робот на смукалки имаш дома? Не. Ама нешто, робот имаш дома. Wi-Fi имаш дома, нешто ќе се случи. Телефон джебот имаш. Саш да кажеш, не му... А не му треба материјална експресија. Скајнет, бе. За Скајнет прави мовет. Але далеко сме от тоа. Мислам, али, ако размислуваме... Не, прашањето беше интуитивно кога размислуваш на оваа тема. Ти влече на кај возможно е или невозможно е? Моментално на кај невозможно. И мене поише. Нека ми делува далеко, многу далеко. Посебно знаеш како... Кој да зборам вакви што се појав на влезени козвика, не си нормален дечко. Мене на невозможно. После гледам овој ги предупредува Илон Маск и викам, чекаме малце се, кој е попаметен од сите нас заедно така. Ама Илон интересен лик. Зашо мислиш дека не може да се вратиме? Па еве, ти викам за ова планирање. Знаеш, додатно зашо мислам дека не можеш, затоа што посебно последниве 7-8 месеци поминав доста време околу тренирање на вакви модели. За не таа величина, ама принципот е тука негде сличен. Си видел позади завесата. Кога ги видиш ти какви се они пред да имаат целосен тренинг, пред да бидат инструкшн тюнирани. И ствари сваќаш колку е приказната апликација што може да го погоди следниот збор. Да. Многу ти е јасно, многу пластично јасно. Разбира. Да, многу јасно ти станува дека е тоа у позадина. И од такво нешто не можеме да стигнеме до AGI. Што се замаскирува во треба се смени целосно архитектурата. Имаше лидов на Meta AI, Ян Лекун, баш и оне на оваа страна кај што вика далеку сме од тоа затоа што оваа архитектура моментално која користиме за моделиве не поддржува да се развие нешто такво. Треба да се смени корот на тоа как замислата како. Зошто овој вика дека петката ќе биде? Не знам. За мене знаеме тоа некоја информација. Знаејќи што значи language model и со помош на убавите објаснувања на Николаса. Тоа е у суштина Excel. На некој компјутер негде имаш листа од милиони зборови. Што има тоа врска со интелигенција? Сваќаш? Или на најдолното ниво, ова е база од милиарди зборови со неколку линии на функции, алгоритми што рачунаат статистички веројатности на следственост на зборови. Толку. Тоа е на најдолниот слој. И сега нормално со помош на све што објасни, има дава импресија
на демек разбирање, ама нема разбирање тука. Само има препознавање патерни и добро погодување, добро редење хиерархиски на веројатностите. Ова е најверојатно дека ќе биде наредното. И тоа е. Камо абстрактно размислување, камо идеи, камо емоции, камо сакаш... Планирање. Добро, тогаш, ако нема не убие, кои работи ги зима на луѓето? Односно, мислам на работа е зин джоб. Као... А, професија. Професија. Кој ги зима? Па зависи. Зато ја прашав, дали вашава би може? Сапорт агенти. Ali znaš kako, znaš, helpdesk. Imaše smešno jedno meme pred neko vreme vidov. U princip, isto ovako na podcast sedat neka ekipa i kod me ne zajebao se, prikazano se ja i kod me trebaše da me AI-ov da ide tamo da raboti na mjesto nas, vika, a ne AI pišuva poezija, crta, pravi muzika, vika, a neko je budala tamo, neko je osuden da raboti 24 sati dežurstva. Као по фабрики, по Епа, тоа, знаеш, ние физички работи не можеш. Мамо ги имаше и ајцар, така да ме кимаш и прави музика, као некако приказнава. Да, бе, тој муаве, тој беше... Дај се ми програмирај, ако помогни ми више, ако си тука, сати програмирај, да. Пишуваш поезија ти. Много јако, браво. Зашо вие, јај, сериозни, за минути прави филм, човеч. Да. И се таа индустрија на музика, уметност генерално, што не е театар или не е лајв концерт. Да. Ама знаеш како ја пијам друго размислување. Тоа... Ја пијам друго размислување. Пошуше не смеам таму, може ќе стане подобро, не знам. Али ја пијам размислување дека уште поише ќе се цени човечкиот труд, посебно тие ствари. Добро, ама што ако сакам музика. Да си направам филм со тие глумци, со тој премис, во стилот да на Кристофер Нолан, нема да можеш тоа. И да ми го направи. Не, ќе го направиш. Не можеш сега. Не технички. Технички ќе можеш. Него нема да можеш затоа што никој нема да... Тоа се пак индустрија што вредат милиарди. Никој нема ти даја ти да можеш така да го правиш сам. Па веќе гледаш... Да користиш слика од, не знам, Дикаприо, да користиш... Ќе генерира самиот AI. Ама ќе ги блокираат, нема да може да... Направи го налик Дикаприо. Ке ги блокираат. Не, ја мислам... Мени го три работи за не биде патентот. Муабетов со јакиве фаци. Што кажуваат вакви предупредувачки муабети, ја мислам нека е поише за тоа, дека да не биде прекасно за да воведеме регулатива. Сваќа, што ти нема никаква регулација моментално, да. Ја мислам нека муабетот со вакви влијателни личности, едните се демек go for it, све отворено прај што сакаш ово оно, а други века, дечки, може не сме блиску, ама па да не се и подцениме колку блиску сме, дај да почнеме да правиме муабети да некаква регулација. Ти еве веќе имаш ти ликови. Да, па Брус Вилис му го зема, Брус Вилис се подпиша. Нели нека болест има Брус Вилис, виш и готово. Да, и сега фейк. А, збориш за тоа, да. И реклама го става, ги продава правата. Ей, ај, дженерејте да ма направат ова, годи, веќе се дешавате. Ама ги продава правата. Не можеш ти ама еднократно. Имало за статисти на филм, ово, оно, сега и запнав на таа индустрија, што најлесно заменливо, али таму удира реално најмногу. Добро, тоа мораш да ги продадеш правата, мислам тоа е сега и што музичкава индустрија. А со дипфейкот? Со дипфейкот, за тоа ќе треба регулација. Тоа не е језиво малце? Тоа е много језиво, за тоа ќе треба сериозна регулација, пошто таму може да се направат опасни срања. Тоа сака со кој сак? Да, за тоа ќе мора да имам чекам на избори, во Америка првото да излезе се. По-сериозен некој. Ама знаеш како? Не знаме дали ќе може да пушта толку сериозен. Или мислиш рано е? Или не, они технички може да го направат, него не знам дали ќе се дозволи тоа да, пошто ти едно е да го направиш, друго е да го пуштиш од циркулација. Ќе треба на пример тоа да го пуштиш ти, на пример, Мета да не те банира, што е многу тешко. Твитер да не те банира, што е исто тешко. Не знам, на Трампова мрежа, на Truth Social, може таму да пройдеш ако е нешто што иде негова полза. Ама ќе те како мислам ќе немаш рич, ти ќе го направиш, ама ќе знаат дека си така нема го видат, да, зашо. Освен ако не нешто ептен да го најде својот онака да тргне од негде од анали на интернет од 4chan, Reddit, Medit негде од таму па да се пробие некако органски да избие како нешто ептен добро, ама ја на тоа знаеш како гледам. Еве ќе има таа можност, више deep fake-ови ќе се прават ово оно. Никој ништо не верува. Како и во се друго што технологијата
наредниот чекор ќе биде, окей, еве, еве алатката со која што сега тоа ќе урегулираме. И како така, што пора, имаше порано, лична карта беше хартија од тетратка. Сега имаме биометриски картички. За 5 години ќе имаме читање на зениците на очите. И кога ќе искочи дипфейк да биде секој дневие, наредната технолошка, наредниот технолошки чекор ќе биде уште еден по-адванс начин како да верификуваме достојност на вистина или не. Ја така гледам на тоа и затоа такви ствари многу не ме сакираат. Ќе има проблем неколку месеца и ќе имаме решение неколку месеца. Ќе имаме нов проблем, но ново решение и тоа е бесконечна верига. Тоа страшен проблем може да човече гласови фаќа со... Некој ќе страда, како и се друго. Али знаеш па што е доброто во оваа приказна? Spotify има на, не знам дали виде, на 3-4 јазика. Само 30 секунди гласот треба да ти го чуе, го преведува подкастот на тој јазик, човече. Да, да. Од тој аспект па е многу поволеснително, да, многу по-добро за интернешнл. Да, много јако, да, само јас се нервирам. Откако ќе биде тоа лайв, македонски ќе биде после 15 години. Секад е последно на листа. Да, вчера го помисли. Се е шпански, француски, не знам кој там. Ти одма тргна да го преведуваш подкастов. Па нека ги Како одбидеш интернешнл другач? Па да. Од Хитлер има едно преведено, не знам дали сте го видели. Да, да. Кога држи говор и ти го слушаш, ај не, швајќа, мајќа, и као шо збарива се, уте, па евре, го пушташ, и ця он, да експресиите се на германски од уста што ги кажува, ама е англиски. Подржате ме, како што јас ве подржа вас. И го слушаш, она оригинал политички говор, ама не Death to the Jews или не знам што како ше прават. Стварно не се го видат тоа, го слушаш Хитлер на англиски. Гласот на Хитлер го слушаш. Гласот све, многу језива работа. Јој Данкан Трасла шо им прави, човече, не знам дали си ги видел на комичарија. Глупости, дипфейкови цело време, како кажува, нешто не би кажале никад. Да, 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 да. Тој има еден, тој се фура цело време, престани со навика, многу ми језива, паника го фаќа се поти. Да, да, тоа е тој дел, кажа, ќе треба да има сериозна регулација. Али знаеш како и во принцип и треба се збори за тие работи. Мислам дека треба да се прави многу едукација за луѓето да сфатат. Кај нас мислиш знаат луѓе ово око зова, мислам. Не само кај нас, брат, ти и на глобално ниво мислам дека ако размислиш како окей, знаат можда во Америка. Во Америка, ме во Америка не сите, брат, како не знам, некој одреден процент што се upper middle class можда и натаму, иначе голем дел од луѓето ја мислам дека не знаат. Затоа треба се збори за работи да се да се едуцира населението за тоа што реално е дипфейк е направиш како ако пројде негде ако се пушти у етер. Да, јасно се со луѓе дека не е тоа така. Да. Шанси, брат. Тоа е тоа. Колку време си веќе во IT? 5-6-7 години. Така нешто. А со студии со такви стари? Не, ја прво почнав. Патот ти е друг, така? Да, мене ми е друг патот. Ја не сум од IT, као не сум од... Па затоа те прашам, ти видов малце ме испобуни, па... Да, ја учев финанси, тука завршив економски кај нас, па бев на мастер у Милано, таму учев финанси. Дека бев таму на мастер, почнав као ресерч да работам у еден институт на факултетот, нешто поврзано со државни инвестициски фондови. Ама пак беше анализа податоци, некои такви работи. И што знам, некој кариерава така, сум работил финансија, ама се било нешто поврзано со податоци, и у некој момент, однака, сватив дека повише ме влече податоци делов, дека финанси делот не ми е толку интересен, и решив да направам скрос свич у дата. У кој момент почна да се бавташ со Python, со шо работиш сега за дата анализа? Да, моментално Python. Иначе познав како дата аналист у Slice тука кај нас, па таму дата сајентист, па машин лернинг, па поише деплоймент и такви работи за сега да... Ама чекај, кога почна да се запознаваш со SQL и со Python и со чуда, за да можеш уопште да се вработиш како дата аналист у Slice? И тоа на своја рака си реши како ова многу нема го биде. Да, па многу... Таа одлука како беше? Па те викам, работев, тогаш работев у пивара, мислам, дека у моментот кога менјав, да, у пивара работев у моментот кога менјав, почав нешто на страна да чепкам по малце Python, малце SQL, интересно ми беше некои курсеви на Udemy, City, некои такви ствари. На своја рака, да, дома? Да, после работа.
Не знам, Excel увек ми било интересно. У принцип, Excel е многу, многу добар тул, можеш да направиш чудо в Excel. Ако знаеш Excel, можеш да направиш чудо. И мене беше многу интересно увек тоа да го правам Excel, макроа, формули, ствари. И викам, ај да видиме што има друго, така да даде SQL, Python. И имав тоа среќа добар стеќ да направам у слайд, да влезам како дата анализ, тоа беше супер, супер транзиција. Пошто беше таман, не беше нека нешто премногу програмирање, ама се бараше SQL, се бараше некои такви работи. А тоа е стекот таму? Па, од прилик? Да, да. И тоа, ама Амазон добро... има, они редшифтови чуда, овоно. И тоа, у прав момент, кога влегов ја, тоа ше мигрира на Databricks, не знам дали си слушнал. И, у принцип, ја на прва работа у IT работев со Databricks, што по мене е моментално една од најдобрите клауд платформи за дата. Тоа, и тоа миграција да не работеше? Не, не работев ја на миграцијата, ама okay. Може да чепкам у да, низ Databricks сам да дигам кластери, да правам такви чуда и беше нека мега интересно. Така има тоа стварно. Срекен за поводи, беше баш добра транзиција тоа. Дека 7 години не е многу, не е ни малку, ама... Па не е многу, ама ми... Како прилично многу напреднато ми звучиш у рокот 7 години. Па, доста може... интензивни изгледа и богати ти биле па да. Проекти. Знаеш како, имав среќа и онака да влезам на добри позиции, да. Онака, се среќа не добра позиција како добра позиција, него за мене добра позиција е позиција која што можеш да учиш многу. Тока на тоа мислев, да. И имав среќа да погодам такви позиции која што едноставно имаше простор за учење еден тон. И сега тој простор треба го искористиш, така? Треба си малце и таков тип на човек како... Да седнеш како и после работа. Па да, мислам, ти можеш да влезеш добра позиција, да биде како оке, ама ако те влече, мене ова ме влече многу. И не знам, ако, па сакаш, да, ако сакаш да вложиш малце екстра, после работа седнеш курс, да изчиташ, да прочиташ. После пивара не си читал економија. Да, никад. Никад не ми било толку интересно да седнеш, нека после работа читаш сега нешто економија. Мислам, си пратил нешто нови, некои такви работи, ту сте up to date со... Да, че мораш, world, ама не си сакал. А не ти било онака, сведеш, мене сами се држа, можам да седам на компјутер, да завршам со работа, до 3 до 4 саат са балја, да не можам да станам од компјутер. Еве го програмирот, че му е пасија. Шо зборев? Стварно е. Добро, млад си за тоа. Можна е, да, можна е. Можна и сад треба да се искориста 3 години саат, дека не ти стане напорно тоа. Не, не, најверојатно не сум управо. Најверојатно нема врска. Си имаш фатено многу убави проектчиња. Твоите проектчиња имаат така некако... Meaning. Да, има некое значење, да. Има некое значење. Моеве поишена страна на платформите доле. Серверите, знаеш, клаудот, инфраструктура, такви ствари. Тоа е... Тоа ми интересно. А би интересно, ама... Знаеш... Дурти е но. Па тоа е муавет. Да, има тува голем елемент у светот, дали ти е ново и уште да те влече. Пошто мене релативно доста ствари ми се нови, посебно са со модели. Имавме една епизода за дисциплина и таму објаснуваше, вика, нема програмер, т.е. најново било кај психијатрија да лечат програмери од презаситеност и бърнаут. И скроз, тоа е легит ствар. Ама... Тоа постои, бе. А вика, многу редко некој да сака да програмира и сега ти дојаш и кам... Ама еве бе, ајде чекај, од него ќе чуеме. За бърнаут? Да, си, предпоставам до сега не си го осетил. Како не сум осетил сега, има пред месец и пол. Ајде, пробај да доловиш. Еве, јас да прашам сега. Бърнаут од екрани цело време, типкање, папкање, гледање, овие, како и да се вика, blue light, или бърнаут од работа, ама пак работа на компјутере. И... Подлабоко е. Подлабоко е тоа. Не е ни компјутерот сам по себе. Ја немам ни компјутерот. Подлабоко е. Не е ни компјутерот сам по себе. Мислам дека е склоп на околности. Мислам, сега генерално јас што мислам дека доведува до бърнаут е, кога ќе загледиш малце у некоја ситуација кај што имаш работа, не наоѓаш нешто премногу значење у моменталната работа и тоа ќе потрае некој период. Барем кај мене така се манифестира. Ја у принцип јас сум генерално работник. Јас сакам да работам. И многу ме нервира кога не ми е окей да работам. Значи у принцип мене ја сакам да станам од собали да седам на компјутер. Значи сакам да го имам тоа чувство на када седнеш да работиш. Окей ми е тоа, имаш нешто да влече, имаш проблеми за решавање и сакаш да ги решаваш. Тоа е баш драйвер, да. А што значи да не ти е окей? Е па да загледаш некоја ситуација кај што или ќе ти се погодат монотони таскови. Или ќе се погоди и ќе загледиш кај некој клиент што не е баш можда се најинтересно, или ќе загледиш у некоја ситуација кај што дали имаш притисок
од менеджмент, дали имаш некои дедлайни што знаеш дека не се реални, знаеш, или се недоговорен. Да, и онака ти е сад, можда си сфорсиран да направиш нешто што можда не ти е баш нај, онака како, да, знаеш, да изфорсираш некое решение. Као онака, ти да го правиш, кој што, да сакаш ти да го правиш, не би го направил така. Че треба два месеца плюс. Не е тако светот, ти би га реалниот, ти едноставно не може секогаш тебе те дадат и друже, еве ти година дена, заебавај се ти игре си, него едноставно имаш некој реални дедлайни. Пак е до неинтересното. Преубаво го објасни. Исфорсиран си да направиш нешто што знаеш дека не е најдоброто. Брат, нема лезет. Не се може да работи со лезет. Ја мислам дека луѓето сакаат да работат, брат. Ти да му даеш, ако некој си ја сака работа, он сака да работи, он никој неќе да не работи, брат. Само така сака. Можеш ли да го сфатиш тој момент? Имаш да сработиш нешто пред тебе. Ми дојде неубаво, како го кажа, да. Знаеш како е најдобро да го направиш и знаеш дека можеш најдобро. Ја имаш способноста да го направиш најдобро. И знаеш како. И знаеш како. И друг ти кажува, не мора до толку. Вака ни треба. Ама зашто? Затоа што ни треба 3 дена порано. Абе, дај уште некој... Ај! И така, едно и така, друго и така. Да, перфектно, браво. Треба, ама што сфатив, па што имам друго сфатено е дека некој треба да размислуваш односно тоа за кој имаш ти некои какви идеали и дека не функционира баш и така светов и дека мораш ако не кеш ти да полудиш скроз, дека ќе мораш да најдеш некој баланс кај што окей, не може да биде све по твое, не може да биде сега немаш го немаш ти цело време на светов и сега да правиш ти како сакаш и ќе мораш да бараш некој баланс како некој компромис. Ќе мораш некој компромис да направиш, пошто иначе што не може да изразиш така нема. Е така, ај сега нареди ги кои се балансите, кои се решенијата. Како се искача од бърнаут? Како се искача од бърнаут? Од бърнаут се искача така што прво ќе си признаеш дека имаш бърнаут. Пошто брат, знаеш што се дешава? Мислам како знам ја дека сум бърнаут, знам за тоа, пошто гледам дека од 8. Да, и прво симптомите. Да, симптомите за брат, од 8 работни сати. Кај што имам ја више некои таскови што онака брат знаеш дека се тоа ствари што можеш да ги завршиш. Као да седнеш само ти треба саат и пол да го завршиш. Значи саат и пол ти треба толку максимум. А не ти седно. Брат ти седнеш и скролаш на Инстаграм 6 и пол сати. И брат ја скролам на Инстаграм од 9 до не знам 3 и пол скролам на Инстаграм. И за пола сат ги решаш. За пола сат решаш нешто на брзинка, го правиш оно онака колку да го направиш и завршува денот и кажеш добро, окей, ова не треба вака. Знаеш колку мрак ми правиш човек? Дај што побрзо направиме некој рисет, па што вака не иде приказната. Не може вака да функционира, смееш. И така, знаеш, што правиш? Што правиш? Ти викам, прво признаеш дека си бърнаут, пробаш да се ресетираш на некој начин. Е, да, ако имаш, дай ми. Јас сум зборал, обично се мислам дека не зборам, многу ствари зборам. Што правиш? Пробаш да се ресетираш на некој начин. Прво да видиш дека си у бърнаут, малце да се протресеш онака да видиш, да се стабилизираш, па што генерално, кој што спомнав предходно, треба да размислуваш у реалниот свет што се дешава и малце да се вратиш назад, да сватиш дека и од... има причини некои зашто некои работи се случуваат така, значи сигурно зашто се тие дедлайни... Тој што брза така тебе, го брза некој друг него. Има некоја логика, не е така, никој не прави нешто глупо од така? Ради реда. И тоа е една стварна што се ресетираш, друга ствар е многу битно да најдеш нешто друго што ќе ти помогне да што ќе те мотивира. Друг проект. Проект. Уствари ова што излезе со Уствари ЕФ. ЕФ со моделов некако така се изроди. Онака од завадење од дупка беше ситуација да го некада на мене што интересно. Ова е Фениксот е уствари. Тоа е мудриот начин како. А неколку пати грешиш, тур да дојдеш вака е со менјање работа. Чи имаш давање откази. Да, да, да. А па да, па ја скроз давав откази предходно така. Имаш... Само не ми текне некој сари да го поврзам на фината. Имаш давање откази и доаѓање до истата ситуација, пак у другата фирма. Па пак и си знаеш отказ. Па пак... И после ќе зависи дали трајало 2 години или 3 години или 6 месеца у другата фирма. А нека ти месец дена не трае. Леле. Ја едно време се зајабав, ја викам, ја можам да си терам кариера од регрутирање.
од интервјуа. Ја можам да си правам интервју, да си најдам работа, си дам отказ за месец дена, па да си најдам работа, па да си најдам отказ за месец дена. Оти у тие први месец дена не работиш многу. Те запознавања, онбординг, читаш документари, само тере. Значи прво се гориш така. Се гориш прво така неколку пати, демек ќе смениш фирма и таму цветаат розите. Сони стајле. Роска нема тоа. После ќе тренираш ко ненормален, у секое можно слободно време. Па тоа е добар вентил. Тоа е на тема хоби. За он е среќен што си нашол хоби, пак што ги вежба истите вештини. Ја не можам да имам хоби што ги вежба IT вештините. Моето хоби е спорт и можеш да забегаш таму. И после тоа крива ти станува работата. Само ти кажам, брат, дека купив печка за печење пица, ја ставив на тераса. Кога сме кај хоби. Така, имаш и куварство, столарство, подкаст. Пуно хобиња. Сакаш измисли, ќе најдеш нешто врат. Пуно хобиња за тоа што работава е. Мерси. Да ги прогураш деновите, нека да најдеш нешто да те возиме, брат. Како иначе ќе гураш приказна. Што ќе правиш, кога идеш на работа секој ден и тоа е таа. Па добро, вие сте среќни да ти. Е, браво, фала. И секој пат кога го зборам ова, се подсетувам да го дадам оноа, како се ка, футноутот, но благодарноста никогаш не ја снемува. Значи, звучиме неблагодарни. Мислам, у IT ние, само не знам друге, ја признавам дека звучиме неблагодарни, разлигавени, индустријава е за нас праена. Сваќаш, целата економија веќе е информатичка економија. Светот го вратат информатика и податоци. И се, ние сме во струка, што е ненормално барана. Тикам, ја не се забавам, ја стварно можам секој месец нова работа на наоѓам. И даваш отказ. Не ни аплицираш веќе. Постојат мрежи како LinkedIn, како еден куп платформи за професионална соработка. Ти не праќаш CV-а веќе, посебно ако имаш вака 5, 6, 7, 10 години сериозни акумулирано у себе искуство и само си чекаш регрутерите барат, си правиш интервјуа, ќе наприш 10 интервјуа, од 3 ќе добиеш понуда, си менјаш работа. Ја не се забавам, секој месец можеш. Тоа е редкост у други индустрии, у други струки. Скоро невозможно. Така што имаме, бар ја имам ненормална благодарност за ситуацијата у која што сме, но и имаш и бърнаут. Имаш и вакви парадокси. Имаш и скролање YouTube 8 сата, свегаш. Ти си добар. Ја некат имам таскови што сите мислат дека траат 2 недели. Две недели ја имам бесплатни. Дурне дое петок на крај у 15 до 4. Та. Деплојд. Фала, окей, поздрав. И сега, мене ми ти да се убијам тогаш. Да. Ја тоа го повторам 2-3 пати, па ја се осекам... Worthless. Да. Тотално безвреден. Што правам? Кој лажам? Кој крадам? А сега те слушам некој фабрика што работи. Не знам, шамарајте ме, слободно. Слободно, шамарајте ме. Или учете Python, што да ви кажам? Не, не, го. Не е информатичар. Ја бев на електронна софтвер. Он фино, лепо си земал стварите у свој раце, ја видел ситуацијава. Точно. Научил Python, Майтон, јеве го сега. Сегаш. Ама тоа е. Не, ама знаеш како ја и како гледам на ствари, бе, од Брнаут, ова што зборуваме сега за Брнаут, ја уопште не мислам дека е некоја приказна од неблагодарност или нешто, него едноставно реалност у индустријава, пошто ти што доведува до Брнаут, доведува до Брнаут за тоа што онака знаеш да се згазиш ти. Ја не мислам дека не работат луѓе во IT. Е, тоа, да, и другата страна објаснува. Преработени, да, има и преработени. Има и тоа. Ти окей си заглед со Брнаут. Збориме за Брнот, да се дешава тоа, пошто ќе дојдеш во некоја ситуација со дедлайни, со досадни таскови, ама дојдеш ти до таа ситуација, например, ако си ти у добро психолошка ситуација, ти ќе ги решиш лабо тие таскови и ќе преидеш на што е следно. No. Ама најверојатно тоа што си имал
дедлайни, рокови, чуда, врагови си, главел си, ова си, она. И си дошло до таа ситуација, кај што више ти треба нешто да е екстра инспиративно да го сработи, затоа што претходно си се потрошил на некои други работи, па се едноставно ти треба, стварно ти треба мотивација у тоа што го правиш, за можеш да продолжиш дали. Ако е нешто пообично, ти она како... Другата страна на бърнаутот е ствари притисокот. А да. И уште едно што нема у фабрика е си оди од фабрика у 4. А мене и на слични ко нас, па може да ти се деси да 2 недели скролаш YouTube и оп доаѓаат 4 недели дата центар, сервери, кабли, цел ден, цела вечер, цел викенд, цел ден, цела вечер, цел викенд и така и така и така и тоа го работиш со елан. Собрана е екипа, сите сме тука, даваме се од себе, спиеме по дата центри, сум спијал у дата центар. Знаеш колко е нездраво у дата центар, замисли си, МЗТ сала, колку сервери може да собере. Сваќаш стотици илјади. И сите, и тоа е климатизирано, ама имаш фенови, имаш радиација, имаш чуда и ти седиш таму 48 саата. Да. Јадеш кикирики, сваќаш ти ако излезеш, кој ќе се замара со security, бла бла бла. И имаш и такви моменти. И тоа е, тоа е, ти си у Скопје, бе, ние има проблем, ќе има нешто, ај авионот фаќај го у четврток за да доеш у петок, за да можеме у петок на полнок да отидеме у дата центар и 48 сата сега седиш ти у дата центар. И тоа се јаките моменти. И муабетот е ќе он направи што неколку пати у фирма и ќе стекнеш некој статус и гледаш заслуга и раст на фирмата од твоето дело, од твојот колега, од заедно што сте направиле и после 3 месеца е па дечки, толку немаме више клиенти за вас, барајте си работа. Така. Како што од другата страна па ти им викаш. Сваѓаш и сега имаш и тоа ќе ти се случи 2-3 пати у 10 годишна кариера и ќе дојдеш на 40 години и ќе дојдеш на тоа што го објасни на почетокот. Јасни ти се работи. Јас сум тука го правам ова. Играт. Не барај да го љубам ова толку многу. Сваќам и на вас дедлайните. Ако ти треба најдоброто, кажи ми ќе го направиме. Ако ти треба фуш, ќе го направиме и фуш. Ако имате таму други да сваѓаш и го имаш и тоа на крај. Тоа изгледа уште со еланот. Е па колку години? Држи уште еланот. Да. Јас сум патај 7. Уште ме држи еланот, ќе видиме. Оне 20 години виш. Да, оне више. 20 години. И дете дома, и жена, и јас сум се, а сваѓаш, извини, друже, 4 саат. Да, тоа е интересно како се функционира у индустријава после некој време. И гледам доста луѓе, мислам, генерално, отприлика тоа е тоа е начинот, после некој време луѓево се онака колку работа од дома помага или одмага во овој случај. Ти ми спомна дека си веќе последнава работа, колку години си више од дома? Од 2019, од ковид. Од тоа што ушел во слайс, тоа што не спратија дома нели ради ковид, оти од тоа што натаму не сум се вратил. Не си бил у канцеларија тоа што? Па брат, сум бил еднаш, два пати, нешто така да... Да. Појавиш, да нешто треба, да работ, не сум работел од канцеларија. Ти вака што став имаш за работа од дома? Мене ми е супер. Супер? Оверол, да. Оверол ми е супер. Затоа што многу поише можам да сработам, многу сум по изи ми е фокусиран сум, не губам време, превоз, мевоз, такви работи. Освен тоа. Ама исклучуваш глава лесно? Тоа не. За тоа е другата. Сега викам, добро ми е за тут, од работа аспект ми е супер, те викам заради фокус и тие стари. Продуктивност и тоа. Али да, не можеш да спуштиш компјутер, не можеш да... Нема работно време. Оша брат, ја работам, значи у мене бирото ми е у дневна соба, и тука ми е бирото, а калчот ми е тука. А, да, извини. Не мене повлечи се го сам. Калчот ми е, значи, одма тука. И ја сега, например, завршам со работа, легнувам на калч, ќе пушти нешто Netflix да се олабавиш, и узгледај Netflix ќе ти текне нешто. И викаш, ага, не, утре ќе го видам. Нема шанси да утре да го видам. Како ти кажа, стануваш од сам шанси. Ама чека, колку ви е интернационална фирмата моментално? Или сте прилично локал? Локал, Србија највише и Македонија неколку луѓе.
уште еден фактор да воведам. Тоа е уште еден фактор, да. Многу од нас сме, а сигурно и од некој од претходните фирми си бил, Slice International. American Slice пазар, главно. Глобална е фирма, така имаш колега у Индија, колега у Мексико, колега у Германија, колега у Јужна Африка и са... Сите од дома. Ти си остел. Овот временски зони. Сегаш, ја завршив, Netflix ќе руча, ќе на тинг! Тинг, Slack, Skype, Zoom, што и да е. Еднаш, два пати, три пати ќе го игнорираш, ќе почна вришти ово оно. Оп, проблем. Проблем. Тој таму него, не му е пет попладне, сакаш. Тој осум са вајлема. И од тој аспект сега имаш. Да, он тогаш почиња. Он тогаш почиња. И са ние сите демек се трудиме да воведуваме некакви процедури у фирмите на разбирање, на асинхрона комуникација се вика тоа. Кога ќе му пишеш на некој, не очекувај да ти врати. Може би спие и три. Ама тоа е контра човечката природа. Да, да, да. Како ти сада смениш милиони години еволуција? Он сеа почнува, сеа му треба нешто, си пишува, он може не очекува одма одговор, ама на тебе е сеа да правам ја мјут или гаси или не знам што, па си заборел, па ти стигнало мејлот, па случајно си го против. Дали си нормален? Не, тебе те ја да јан за са. Гледаш дека ти стига нешто. Плюс да тоа. Не, да. Не можеш да седиш така мирен. Гледаш дека нешто... А можеш ако да можеш да го завршиш, ако ова и са... Е, некако лошо се осекаш ти. И тоа е дел од бърнаутот. А не си, така, не си платен... Overload. Не, дали си платен, не си платен, може ама не има работно не си, време. Да, не си платен ти, не си дежурен или нешто така. Е, па, да, нема работно време, нема. Порака и се гледаш, тука ти е компјутерот. Е, тен знаеш, треба да си дебело кожец да кажеш како не ме дирова, нема шанси да станам. Стануваш како нема да станеш. Дете помага. Откако ки... дете имаш? Не, немам. Можна е тоа. Откако ки имаш дете, ау, колку лесно се гаси, ау, не знаеш колку аутиджи така лесно утре дента се решавале. Значи аути... можела се почека. Ама, знаеш, прилично млада, млада е просечната возраст. Workforceот. Workforceот е прилично млад. 20 до 30. И малцинство се луѓето во фирмите што се со деца. Тачно. Што е и добро, затоа што треба да има и многу помлади, што ете, ќе учат, ќе буткаат, ќе прават. Ова со млади да само подсетиме, после да направим. Ама и се, баш он кол, нема ова вези. Абе и реално и по-способни се. Ја ова со дата центрите што ти кажа, о, ја тоа не го правев лани, ја ова го правев кој има 25 години. Фак е авион лета у Америка, биди два дена у дата центар, тоа не го правам ја на 40, брат. Виш, однака интересно ти ја кидам за Америка. Свакаш. Фако модно, вечер тргаме, што е. Мене тие приказни ми се направени од 20 до 30. Од 30 до 33 бев професионал атлет, а работава беше хоби, и после се роди дете, и муабетот беше, еко ќе се роди дете, немаш појма колко е лесно да се изгасиш. Сервери паѓале, не знам што, не знам јас. Се уклучив са бајле, ако средивте, па да, значи можело. А што ти беше за младите? За млади беше спомнавме. У принцип, преска зборавме нешто нели за работи што може да ги земе ја и некои такви работи. Моментално една од потенциалните спомна дали вашава работа може да земе ја. И на пример моментално има некоја размислување дека у принцип џуниор позициеве, реално демек може некој сетница ги завршува ја. Али тука е што е ситуацијата, зашто го начнав моментот, работата е дека не и ова са не е само за IT, него IT са дека збориме тука. И за други позиции, у принцип, ти ако ги дадеш тие позиции да ги работи AI, тоа што кој ќе тренира следната генерација на инженери. Така, што ти не можеш да очекуваш дека тебе ќе ти дојат ќе се тренираат од негде никаде ќе се појават сини луѓе и ќе доаѓаат. Ќе тренираш workforce што ќе знае да се понаша со AI од за таа спецификација. Па да, пак ќе можеш да тренираш луѓе некако, ќе можеш да тренираш са не само и за IT, мислам дека и генерално и други професии, кога ќе можеш ти да тренираш луѓе да пошо не ќе престанеме да напредуваме така како ние со епа тоа му е целта. Да. Да, дојдовме на таму, дојдовме до Skype. Сам се донесе. Еј, добар момент, да. Тоа ќе биде немарност на нас луѓето. Тоа му е целта. Ти рачуне посебно за IT, пошто сега правим ова, ти рачуне дека колку учиш ти на работата, колку учиш ти е први некои формативни години која почнуваш со... Скоро све, човек. Занает, као имаш
се основуваш на некој постар од тебе, некој што знае и онака... Сад, Zoom не... 90% е научено у првите 10 години, после само помалку. Ама така и треба да имаш некој до тебе што онака сад... Може немале сите, кумања, да. Може немале сите, ама многу, не знам, луѓе што имале, сигурно ќе ти кажат како многу е подобро да имаш некој што ќе те помогне, ќе те направи неголи да сам да акаш, да луташ, да... Као коучки ти биде, да, на некој начин. Колку побрзо и поефективно и подобро ќе научиш нешто. И сега што правим ако се скокне цел тој процес на... На, опа, извини, пак. Не, уше. На едукација и на джоб. Која е... Dream jobot, знаеш на децава најголем? Ютубер. Инфлуенсер. Добро, тоа е... Да, тоа е... И без... Абе, ај, стигаме таму. Што... Да, имаш од друга страна, ова што зборевме, AI црта, пишува поезија, имаш AI учи, децава гледаат Ютуб. Као некој таков... Они и шо деца да ги се занимаваат с уметност, спорт. А може да стигнеме од таму таа ситуација? Као да има као некој... инкам за сите, обезбеден инкам од државата за тоа што ја може да заврши многу работи. Да, знам. И луѓе да бидат тоа слободен и да можеш да... Ама не мислиш дека така треба. Universal basic income, така што? Да. Да. Не, не. Комунизм. Ако дојдеме у степен кај што ја може да генерира... Ама ти мислиш на парите. Ама ти мислиш на слободна воља повеќето луѓе ќе земат ќе се занимаваат со уметност и спорт? Нема шанс. Ќе дреме дома и ќе јаде. Си ража. Повеќето луѓе ќе дремат дома и ќе јадат. Да, видовме корона шо се реално. А и у Македонија и немавме толку тој тип како Америка, ама брат, $1000 месечно им даваат, 2000, 3000. И луѓе шо праја се, навикна да не работи да лапаат пари. Да, може е тоа. И сега имаат проблем, не може да ги вратат во канцеларија. Да, и тоа е точно. Да, не, не збори да канцеларија. Work from home, човек. Па не, добро, ама пак, човек се навикна на комфор и не сака да му е тешко. И ти ако му даваш основни потреби да му исполниш, као да преживе, кров, вода, струја, храна, интересна забава да има. Знаеш како, знаеш, интересно прашање, дали после ударен период, кај што, например, окей, пошто се реално кој дае, колку и да си ти мотивиран и за што, ако некој ти каже, имаш пари, прави што сакаш, првите неколку недели, месеци, може потенциално, ќе ги земеш да ги, излежеш, да ги изуживаш. Да, прашање дали има преговори веќе мене првите звенели? Да, дали има некој таков период кај што може да се прогура, да видам пошеве. Тоа е окей, сигурно така ќе биде првите неколку месеци. Дали постои тој некој таков период кај што како ќе финансираш луѓе, ќе нема да бидат продуктивни, само ќе седат, ќе уживаат, ќе трошат парите и после тоа ќе се разбудат, ќе биде онака како дечки, немаме работа, ама треба да правиме нешто и да се почне со уметност. 20% ќе се разбудат. 80% ќе останат. Тешко тоа, филозофско прашање. Не знам дали е така. Ја мислам дека може да поише. Зашо сеа што идат на работа, колку да идат на работа и да има некоја екзистенција, го прават тоа регардлес. Да, ама пази, дали за тоа што може не ги исполнува работата, може не има се смени работа. Добро сега, тоа е добро, ама така се очекуваш да биде секој индивидуа да биде онака баш свесна, мотивирана и све тоа. Епа не очекувам, затоа и не мислам дека ќе го направам. Па ја викам дека може да нема да биде така, ако знаат дека имаат загарантиран приход, може ќе тргнат да го прават тоа нешто што баш ги мотивира и баш ги интересира и секој ќе биде по вложен у тоа нешто што го прави. Но знаеш кај е заеванцијата? Што многу малце луѓе знаат што ги интересира. И па ќе дознаеш како ќе ќе правиш self-exploring mode. Ке имаш пари, ке имаш бекап. Ке опрашаш AI. Ке имаш и... и пак ке уживаш у комфорт. Не знам. Не, ја у принцип сега поише да согласам со твојава теза, него чисто само правам devil's advocate тука. Да бе, јасно на лайф. Пика значи чисто ради разговорот, ама... Пак ќе се сведе на плежер. Ке... Све е задоволено. Ќе биде како да се утепа времето дека да умреме. А да ти биде фан у меѓувреме. Numbers game ќе биде. Значи сега едниот гледа од индивидуална гледна точка, а другиот гледа на ниво на народ, популација на планетата 10 милиарди. Муабетот е одреден процент ќе го искористи тоа за себе развој, точно. А одреден процент ќе го искористи тоа за себе уништување. Колку ќе влијае на целокупното добро процентот што одбрал да се себе уништува. Тоа е прашањето. Уствари е исти курац. Дај му на човек пари и ќе видиш каков е
тој што ше добар со пари ќе прави добро, тој што лош со пари ќе прави лошо. Исто ти новиот тој што сака да се само надградови без пари само надград. Да. Тој што сака да е консумер. Е па денес ти е тој однос кој кафе. Не знам. Едни према други, поише пои кој се поише. Е па овие што полесно ово се поише, да, многу повише. Е па. Значи само ќе стане бетер. И станува бетер со нова генерација деца, имаат просек по 8 сати на телефон. Што збориш? Да, тоа е страшно. Да, тоа е многу. И мене вчера ми стигна репорт пола сат дека правам. Пола сат правиш? Да. Ама не треба да враќаш на никој, валјда. Немаш обврска да чаташ на компјутер. Јас сум поише, јас сум. Да, да. 2 сати мислам дека. Не, пола сат. Ја измеѓу 2 до 2:30. Ама ја имам и лимит стајано. Ја немам. Не, ја на апликација на Инстаграм ми е до пола сат, 40 минути од денот, ама ја таква морам да вратам на луѓе, ми пишуваат Вибер, Мибер, тоа корист. YouTube тоа не е. Не, доволно дремам на компјутер. Ама 8 сата, тоа е работно време вече. Да. Да, да. Тоа е многу сериозно. Да. Имавме ситуација на еден другар, да, сестра има тие години, 5-16, да дојде да вежба кај тебе, да ова, да она. Абе, немам време, јас не можам, јас само... Ај, извади го телефонот. Шо? Извади го телефонот. Ај, укуце, викам, time spent. И ме гледа, шо преш, бе? 8 сата, му викам. Колку ти е? 7.55. И се смее. Викам, ти реков, чекай, чекай, колку ти е? 8 сата седиш на телефон? Добро, тоа е стварно многу. Како не им се гасат телефоните, бе, 8 сата? Им се гасат, со пунјачи се шетат и со анакви, бе, брат. Нова генерација 8 сата на ден проаѓа на телефон. Да, брат. Затоа викам оди во полош. Активно, баш активно потрошиш 8 сати активно на телефон, е стварно многу. Шо сакаш пре 8 сати, 8 сат? Екранот ти е пуштен 8 сат. Да, да, да. А се деца што немаат ова вези, мејл да одговори, ти пишал некој што што треба вежбам денес, што се јас сум битола, пушти вежба, чекај се. Не, бе, од тие 8 7 и пола скролање Reels. Reels. Не, не, Reels, брат, каква, каква дрога направи ја со тоа. Ја не каква скром. Дрога е тоа TikTok, ја не скролам, нема шанси. Ја не имам TikTok. Прво немам TikTok, второ не скролам Reels на Instagram. Не, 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 немам ни ја TikTok. Има луѓе... Никад не сум имала, мислам дека е таква јас дрога. Јас ја имам видено базата. Како... TikTok или на Reels? Не, не, не. Модел беше некој, со, не, некој модел... Диаграмот го имав гледано. Преди да излезе, зашо? На, на табелите, ама не знам дали беше на конкретна некоја платформа или беше како некој демо на GitHub, некој проджект најдов, податоците што се собираат. Добро. Што се статистика излегува од, само од интеракцијата на прстот? И колку се информации се складираат во... Да, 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 беше абстракција, не беше за конкретно, беше бејс модел некој. Бејс дата диаграм. Само од свајпот на прстот, па може десетици табели со по десетици колони, различни типови на информации. Колку... Значи, прво колку... Колку секунди ти треба свајпот? Колку секунди си се задржал на почетокот, на средината, на крајот, у кој момент? Па, во времетрајањето на секое видео има key points, значи секоја секунда е атачирана со тагови. Секоја секунда од видеото, ако си имал реакција на третата секунда, имаш такви преференции, на седмата секунда имаш таквата преференција. Само за тоа што некој седи, гледа и мрда со прст, гига, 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 гига податоци собрани со 1 милион мали, да, разни информации. Тоа ти е FBI психо Боже, профилирање. Затоа го добри. Затоа ти викам, тоа е буквално на ниво на дрога. И тоа после маркетинг плейсмент. На ниво на дрога е, да. Ниво на дрога, тоа исто ко, не знам, храна што може да биде дрога, ко дрога што може да биде дрога. Тоа хероин, бедечко, тоа, хероин. Тој хит на допамин што го добиваш ти у мозокот. Буквално. Тоа задоволство да скролаш. Тоа е донесено до перфекција, онака, колку добро ни знаат,
што треба за ти се задржи вниманието. Дори оно што беше Social Dilemma документарецот, да. Мислам дека треба апдейт да му направат. Е, да. Без TikTok да, беше, брат. Да, и да, стварно. TikTok е она, брат, whole another level. Тогаш ни стаја, знаеш, што беше хит. Ако не плакаш ти за тоа, ти си продуктот. И сите беа, вау, стварно, па да тоците не ги крадат. Да. Е, да. Тоа ни откри. Супер. И колко е адиктив. Не, нов да се направи, да, со прстот, со, да, со да. TikTok. Е, тоа е дрога. Ај малце да свичнеме. Нешто друго што е тренд и едно од најзачестените појави, посебно во IT популација у Македонија, е селење. Ти како си со искуства до сега имаш работено постранство, на свој избор си останат у Македонија или бараш надвор? Дигитал номадуваш? Или ке патуваш? Не планирам да патувам, барем не убрзо време. Као искуство работење надвор неам, конкретно неам у IT, ами имам живеено надвор. Спомна за студиите, да, така? Студирав у Милано, живеев година и пол. И имав... И преумови беше. Да, супер беше, Милано е топ. Имав некоја пракса, исто живеев у Минхен, некои 6-7 месеци, така да имам искуство од тој аспект живеење на страна и такви работи. И добро е, сега зависи кои градки да се погоди, зависи малци од околности со кои си, како си. Например, Милано беше супер не само заради градот, него имав и екипа таму, имав рентав стан со, не знам, еден лик од Нов Зеланд, еден Гвадалупе, третот Франција и бевме собрани нака. Супер беше дружбата и верувам дека тоа влијае многу на какво е твоето искуство таму. Например, од друга страна, Михен беше по досадно приказан од аспект што више идев на работа, некој со цимерите бевме онака, они си идеа често за викенди назад, не беа тука и некој немав нека екстра врска. И со самото тоа ти влијае да немаш исто искуство. Да, досадно. Гради па ти загонјам прашање како е Михен, онака. Али нема врска, може, градот се супер. Не е крив Михен. Да, не е крив Михен, знаеш. Али имам искуство и што знам, супер е, топ е. Ако има некој можност, дефинитивно треба да проба. Дали е long term, short term, како што е да, мислам, зашто не. Ама не си од оние што активно барат да се отселат од државата? Не. Чи ти си од тие што IT си е супер да си седиш тука? Па види, у принцип, да, зашто не. Као, реално, знаеш како, сад кога се врати више, некако, веднага си млад, не ги гледаш толку тие работи, ама сега, например, гледам многу поише added value тоа што сум тука, што имам контакт со моите, со пријатели, со луѓе, сум изразна. У Скопје си израсна тука, ти се сите што ги знаеш некако, твоите ти се многу близко, тоа се некои ствари што се поприлично битни, мислам како поминува време сваќаш дека се доста битни, онака ти е као окей. Боле фамилија него пари надвор. Па да, али од друга страна, да, од друга страна како например можеш да најдеш, мислам дека сега и кај нас кај да се до негде подобри околности, не само за IT, него се надевам и генерално да некако ако сакаш, ако се потрудиш, можеш да се склопиш некој некој окей се кој не вие да се ситуираш убаво. Да не бидеш онака посуцаш, некако дефинитивно мислам има луѓе што едноставно знаеш мора да се исцелиш затоа што мора да се исцелиш. Има луѓе што се сели за тоа што сакаш да се селиш, имаш други причини. Сега порано мислам дека беше многу попроминентно тоа дека се селиш за тоа што печало, мора да се преселиш пошто боље живот. Да, боље живот. Па ќе работам и келнер и ќе вртам плескавици само да не чуна. Да. Сами екзистенцијални причини се тоа, така, така. Мораш да го направиш. Сега мислам дека не е до толку работа, бар така ми личи, може да живеам у бабал, не знам, ама некако ми изгледа по... Па е, да, и ја мислам дека... Дека не е толку страшно. Ама не ти е онака пола друштво оцелено? Сите има третина оцелено. Има некој, ама искрено кај мене, корот на луѓето што се околу мене се тука уште. Кул. Поголем дел од нив, пошто имам некои две различни екипи што се дружам и од едната и од другата повеќето се... Он бил тој што си силил. Да, на кратко. На момент. На кратко, да. Знаеш, мене ми е, сега не ми е страф, ама нешто што гледам дека може да се случи, да може и веќе се случува. Огромен дел од фирмите во Македонија, во полето IT, се странски капитал. Аха. Се само македонска... Како си кабе? Подружница. Подружница, да. Значи тоа е фирма што си постои у странство и отвара представништво тука за тоа што има пристап до поевтина работна рака. Арно, ама тоа веќе скоро секоја држава надвор од ЕУ го прави.
значи украинци, руси, малезици, вьетнамци и тако дали, и тако дали. Едно време ги вика офшор, ниршор. Демек у Франкфурт е главната корпорација и за одредени квалитетни или неквалитетни сервиси што ги нудиме, ќе ги плаќаме индијците, затоа што не ни треба да ги гледаме. И тие се птенефтини, малце по-скапички се овие тука исток, Балкан, Блиски исток. И тие, ако ни треба, можеме да ги долетаме, да ги видиме и да ги вратиме. И са сите го прават тоа и почнува да стан и некако е презаситен пазарот, веќе сегде се кренате и тарифите и тие што се централните играчи почнуваат да трпат на квалитет и да условуваат као нема као дојди тука. Нема проблем. Ќе те доплатиме колку треба. И ќе се случи да иако сме бирале да седиме тука затоа што уживаме у благодетите, притисокот ќе почне од надвор да станува затоа што главните играчи не се македонски играчи, него се странска клиентела, странски инвеститори, странски стейкхолдерс. И они набрзо ќе почнат да кажуваат: "Абе не ти даваме отказ, само дајте молам дојди у Берлин. Дојди у Минхен. Дојди у Лондон, да се искачуваш, да се преселиш." Да. А што е со оној момент на Digital Nomads? Тоа многу јако ми личи. Да е, па, тоа е remote work. Треба да, стварно сакаш да го преш тоа. Бар мене така ми изгледа. Не знам, мене како, вака, како идеја ми изгледа многу интересно. Добро. Брат, треба, не знам како... Јанар, февруар на плажа го работиш, да, рецимо. Да, отидеш однака, не знам сега, да се спакуваш и отидеш да живееш, например, у Тајланд сега следниве 3 месеци, па таму се спакуваш и отидеш на друго место. Ама не толку често. Зборам, јанар, февруар на Канарски острови се враќаш. Не знам, јас сум некако тешко покретен да ти кажам за такви работи. Треба, затоа дека треба сакаш да патуваш така. Да, одиш. Дабе, да, малага идеш. Као концепт е супер. Као концепт е супер. 3 месеца се враќаш. Као концепт е топ. Само треба да сакаш да го правиш тоа. Ја не знам, мислам дека не сакам да го правам. Така не те. А не сум толку покретен, ме мрзи сега. Абе види, работа од дома, уствари не значи работа од дома. За тој што е таму, му значи работа од било каде. Да, и твоето било каде мобилна, може било каде да биде. Мобилно работно место имаш. Јас сум си бил тука, ја работев за фирма во Америка и тој што го заболеа, кај сум. Работата е сработена. Можевме еднаш, само што се роди Пепенцево, се спакувавме 2 месеца во Словенија. Кукичка таму, чист воздух. Лепот. Април, мај. Си работев од Словенија. Си дофме тука, па. Сега ши ја муше една штака направиме у Германија, Гармиш. И таму е месец. И ова се другите благодети на професијата. Ја, ама ја тоа поише го викам како е екстендед, како продолжен одмор. Продолжен шетање. А не е одмор. Так. Сега, а не е одмор. Ти па работиш од таму, ама ако обично идеш на одмор 2 недели, сега ќе идеш 4, 5, 6 недели. А иначе да, апсолутно си управо, тоа е тотално кој сакам. Благодет на професијата и на ситуацијата која што сме најдени. Ама ти викам, премногу да, има често, странски играчи што играат со наша работна снага и многу лесно во иднина ќе им биде да ги поставуваат правилата они како сакаат. Ама не и не само однос на ова што го збориш ти за селење на луѓе и такви работи, него мислам дека сега последнава криза што беше у IT, значи последниве година дена не да, имаше криза, да. Криза. Мислам дека ќе нас потпада нека па имаше доста отпуштања лета. А, да, добро, отпушти 10%, мислам. Ова тоа беше со короната, мислам дека веќе нема врска. Не, сега беше пред последниве година дена се случува. Да, знам, и... не, ама зошто го се случи тоа? Зашто се случи? Имаше ли посебно? По мене, мислам дека за време на короната се имаше превработеност, вај да сите трне у некој хајп дека ова ќе биде вака, дека ќе течат пари, сите ќе преме пари комрнати, и почнаа фирми да вработуваат многу. А, почнаа да вработуваат. Да, следа некој промис за нешто што ќе биде у иднина, тоа не се испуни, са се освести и као, ај са ќе кратиме трошоци, мора да се отпушта. Ја па мислев, ќе кажеш обратно, за време на COVID видоа дека може и со не толку многу работа. Не, ја мислам дека у COVID беа најголемите вработувања, тоа беше за време на COVID беше онака баш
полудено. Зависи у која индустрија си бил. Тебе, ти кај се затекна за време COVID? Во која индустрија? Финтек? Шо беш? Па како ќе му дојде? Кога беше 2019-та? Тоа што направив свич, као, не знам, некој e-commerce да, да биде нешто некој тако. Некој e-commerce. Значи не, немаше удар. Да, и e-commerce. Тоа е точно. Да, немаше удар. Да, точно. От ја бев у финтек тие години. Експлозија у раст. Да, да. Оти да. Финтек беше све онлайн трансакшн, не да, треба да, да. Физички ништо не ти треба. Рачунај тоа. Лета и платформа близки. Беше пута 100. Па тоа се тие блиски индустрии, финтек, нака ја мислам тоа е. Нака е e-commerce. Значи веда тоа имаше преише, само имаше премногу вработување. И са се освесте како дека не е толку розеа ситуацијата. Мојот беше во што го спомнат и дека мислам дека првпат тоа да се осеќа толку тој тој бран и новие простори. Обично, пошто ти спомнали како поевтини се тука кадрите, обично не заобиколувале тие бранови на која има големи отпуштања, обично биле овие се ефтини кога се. А не, обично било Америка генерално затоа што таму брат инженери ти зима 250-300 Епа тоа, да, да. Обично таму, а сами сега првпат беше кај што се осети тој бран и кај нас, и тоа не зборам кај нас само Македонија, него беше доста изразен и у Србија на пример, мислам дека и Бугарија, така да мислам дека првпат така да се да се почувствува таков некој бран на кај што имаше баш онака откази да се преле и навам. Обично са не било толку или не се случувало, можда не било толку изразено. И бранот едно време беше едноставно нема оглас и нема вработување. Да, да, да. Оти замисли ти во секое време имаш илјадници луѓе што си бараат работа. И у секое време има исто толку број ако не и повеќе работни места. И сега наеднаш луѓето што бараат работа се истите, а нема работа, нема отварен, не вработуваме. Имаш и повеќе луѓе некои што биле отпуштени, што биле имаш. Значи да, значи имаш уште повеќе се. Немате впечаток дека има како наплив на workforce индустријава, како се сите финки да учат од ето? Да, сите да. Сакаат програмери, бе? Мислам да, па најверојатно да. Така има потреба. Има потреба толку? Да. Да. Све дур не дојде AI да програмира джуниор. И да нема кој да ги учи. Да. И тука да ги исиш. Па еве ти си тим лид. Ти си тим лид. Колкава екипа имаш? Моментално само двајца бевме 5-6 луѓе до пред нова година. И не е толку битно, не е толку битно бројот, сакав да идам на однос со однос сениори јуниори. Паку еве не утврдим у фирма, обично фирма, искуството до сега. Па што знам, имаш некој 30% можда луѓе што се онака баш сениор. Така? Толку негде, отприлика 30% ти се онака, може и тоа е многу. Ајде да кажеш на пример четвртина ти се баш сениор, после имаш некој можда 20-30% што се така некој мид, накај сениор што влечат и остатокот се јуниори, да. Entry level јуниори, така. Интерни, чираци, чуда. Да. Сега го сагаш моментот. Повеќето у фирмата се јуниори. Так. Тие како растат, ја нови јуниори ќе треба. Да. А еден сениор може да кошта два пати, три пати, четири пати поише од јуниор. И фирмата и се исплати да плакат четворица јуниори, сагаш. И еден сениор да ги води, да ги учи, да ги менторира ово оно. Ама Неизбежно е да ти го научиш тој доволно за да стане и он медиум или сениор и ќе отиде. И кој ќе ги замени јуниорите? А има одреден број на да, стало треба јуниори. На таскови, да, треба се што едноставно треба на јуниори да ги работат. Таму тренираат они што? Таму учат, го учат, софтверот се обучуваат, собствените вештини си ги вежбаат, не можеш да ти одма да куцаш кои знае какви функции, сваѓаш. И сега, и број на фирми расте, број на луѓе во фирми расте, клиенти се повеќе има. Да, сите стануваат тек. Сите стануваат клиенти, сите стануваат корисници. Ти кога имаш баби со айфони, тоа ти е корисник нов. Да. Ти бизнес да продаеш се во Америка е, ти го проценуваат не знам колку проценти повеќе ако е tech related, ако да, имаш да, нешто tech. Да. Па моментално гледаш дека сите се AI. Као моментално све е AI. Као нема нешто да, што да. Не е AI. Тоа ако пошто нели падна едно време снема пари за финансирање venture индустријава,
и одеднаш кога сега има пари, а има само за ако си AI. А AI се сведува на тоа да он направил некој рапер околу OpenAI моделите, модел, да. Ги викаш со функција и кодаме ки јас сум AI. А за тоа се все? Да. Колку да лапаат фандинг? Па, сите се AI. Се имаше, не знам дали го видео на со оној програмеров Devin, the first AI engineer. Не. Направија некој демо. Да, моментално во индустријала се дешаваат ново евриштење. Ова е моментално баш онака Wild West потрага, она бркање по злато, тепачка за копање по злато. Ловење уматно. Вадат демо, кога демек the first AI engineer, ти му кажаш исто кога со ChatGPT куцаш и му викаш кога демек ми треба ово и функционира како инженер, кога демек логика решава сам, не само онака ти врати, него му даваш, например, Upwork задача, работа од Upwork има. Добро. И му ја даваш, му кажеш реши Upwork работа и демек ги заработиш парите и он трга и сега као он ја разложува работа од Upwork, знае што треба да направи, да лодира и не знам ја решава на крај и кога беше успешно ја решава заработил пари, буквално тој степен. И окей, сега го видов ја онака скептичен си, ама беше шерувано онака стварно по Twitter, онака баш беше како и некои луѓе што беа, не знам, онака ти делува дека е легит. Имаш малце, онака скептик си малце, ама кој што рекав бев за ChatGPT недела дена претходно ме прашаше и кажа нема шанси. И онака скептичен си малце, викаш и види окей, супер. И после недела дена, мислам дека баш сега пред некој ден беше, седнал некој лик и направил детална анализа на видео што се случува. И се викал ова што го направиле они, ги сега баш го стопило видео фрейм по фрейм колку време му требало не знам, 150 сати, он тоа го направил за 30 минути. У принцип дека неа ни завршил работата како што треба, него дека најголем дел од видеото усвари што било, пошто на видеото покажува баш како он дебагира нешто. Усвари најголем дел од видеото било тоа што го дебагира, пошто отворено беше репото на GitHub за проектов. И дечко влегол и вика буквално на демо ова што има проектот, фајлов што го дебагира, не постои у оригиналното репо. Усвари го направил сам го направил фајлов и сам го дебагира нешто што он го направил. И као онака и направи буквално со дека е скем изгледа приказна, ве сега нема некој, бар не прочита дали имаат официјален. Зашто па скема ле за таква ствар? Зашто може да добиеш пари? Да. Ако се попуневаш. А, да. За може да добиеш пари? Да. Е, сега сваеш... Nigerian Prince шемата, поново време. Да. Може не биле они баш така, може имале, пошто баш отиде вирално видео, може да и они стварно имаат underlying некоја технологија што прави нешто. Ама едноставно излиза дека и сега сваеш како ќе се вратиш ти од тоа, ти искачаш. Сакале некој Kickstarter да направат они. Да. Собрат. И има много такви работи моментално. И со кој што беше со крипто, со блокчейн пред 2-3 години, да. Витекна, све беше блокчейн, све беше крипто, искачаа проекти као печурки, овој проект прави ова, да, овој проект прави она, да. Мим кој ни еден тон, пари летат, се горат. Бабл иде. Сите вика. Кај е тоа сега? Го пратиш? Не. Крипто не пратиш? Пробам едно време да пратам, не можам. Некако не... Ја ич мислев да ми дадеш апдейт. Не можам да пратам. Па сега се горе? Не, они се горе крипто како крипто, него беше цел друг овој екосистем околу блокчейни и такви работи имаше. А, тоа не. Да, како револуција некоја беше, да. Али, не знам, и таму, пред 2-3 години, буквално беше... Е новото тоа. Сеја отприлика, да. Е новото блокчейн. Има проекти стварно што вредат и стварно има многу работи кај што стварно може да се искористи добро, али на... Три добри ствари имаш 10 што се... Е, па се хваша така. Врештење. Најдобро, дека се испива на површина и бидето. Да. Чема, имаш вода негде? Немам вода тук. Се враќаме од кратка пауза. Никола, ние сите гости мора и малце за спорт да ги спрашаме, за тоа што нашава прича тука подразбира себе развој и на физички план. Па, која е твојата релација со спорт, со тренинг, со нешто порано, сега? Па, тоа не знам дали спомнавме дека вртеш ова со Жаре, се знаем усвари од баскет, јам тренирам баскет долго време. Mm-hmm. Тоа ми е као иницијално прва љубав која станува за збор за спорт. Чувената утакмица Стефан, што ја спомнуваш усвари, у истиот име и он. А, така, големиот камбек. Да. Големиот камбек. Да. Така да, тоа ми е прва љубав што се несе до спорт. А, не знам, мислам активно... Малте не цел живот нешто тренирам правам. Дали е трчање само, дали е теретана, сум активен цело време. Само моментално теретана од Сабајле и трчање. Тоа ми се двете ствари.
си те разредам. Да, трчање, теретана и евентуално водно, со тоа што водно моментално ми е исклучено, не идам. А, менјам, на периоде менјам, али тие се трите работи моментално што ги вратам. Е, сега ќе да прашам нешто, па ќе имам кај иде моветот. Зошто? Зошто си одржаваш? Уф, а, па за ово што зборевме за Брнау предходно. Голем дел од причата за останување сейн и за прогорување на деновиве сам дека е вежбањето. Значи, баш те одржава у некоја убава состојба. Предходно не беше у IT пред 7 години. Нема, да, добро, не беше, види, као тргаш од вежбање, вајда повеќето луѓе тргаат од вежбање онака, не знам, за као физичко здравје, тело, некои такви муабети. И у еден момент предпоставам на тие што останале да мазе stuck with it, преминува у... Сваќаш истинскиот бенефит. Да, у ментална... Филтерот. Да, приказна све тоа. Ти треба онака, ти станува како од сабаре дека треба да извепеш, за да може да ти почне денот и да можеш да тераш на таму. На кратко, значи ти за ментално здравје си тренираш. Моментално... И тоа си го имаш увидено и као тоа, да, ти е причина. Да, моментално да. Скрос. А дали си приметил кога... За не знам колкави периоди, например, ти си има погодено некојаш да не тренираш, и кога не тренираш, да ти афектира во продуктивноста на работа? Па, види се, да се случило, сигурно не тренирам, продуктивноста на работа, не знам сега дали до толку ми е врзано. Немаш забележано. Влијае на, може не толку директно на продуктивноста на работа, него повише на општо како се чувствуваш ти. Тоа да, дефинитивно. Волјата, не си нервозен, аптај. Да, нервозен си некако така, не ти е баш све окей. Мислам, мене и сами се дешава да ако не истринаш неколку дена поред, да више почнува онака бубачки, да се нервираш, да збеснуваш от шоу, пошто си се навикнал така да функционираш. Не, тоа ми е јасно. Мислев дека вака прв пат прилика со некој од IT, дека ја са дали се филмам или нема, ако ќе ме фати мене така неколку дена поред, ај што сум нервозен, ај што ми да се убијам, ај што цел свет ми е крив за нешто, и на работа ми се криви, што сега таскови ми давате, а за тоа си отишел таму. Ама, може и се филмам, не знам, ама се факјам како да... По-споро ми оди самото мислење, не ми идат, знаеш кога не ти текнуваат синтакса, mm-hmm, и на брзинка си гуглаш кој беше са зборот, mm-hmm, на функцијава, yeah, или не знам, редиш параметри на функција и истата функција си ја користил 1000 пати, ги знаеш, третата е таа, четвртата е таа. И такви случаеви, например, заборам. Функција што ја користам скоро секој ден, прв параметар е, не знам, карактер, втора бројка, трете тој тајп и бленк. Бленк, не ја знам функцијава, ајде, фул копи-пейст од Stack Overflow. Такви некои моменти мислев да не си заприметил. Не сум приметил, ама... Можно е, зашто не... И ти си научен да си цело време под газ. Да. Мене ми е да, тренинг. И превише зависам. Превише. Превише. Се прашував па да не е па резултат од нервозиве. Се е поврзано бе, у ствари. Се е поврзано. Ја знаеш што приметувам за нје време? Пред време која не ми се вежба, се убедувам дека знам како ќе се осеќам после тоа. Да, скрос. И... Ама ова е зборено, знаеш, го знаеш, ама осетено, се будам са бајле, не ми се вежбам, знам како ќе се осетам, ќе завршам со вежбање. Сикам, не е можно толку бе, ај викам извежбај. Да. Се деси испотен, ќе си седнам на клубата и по илјадите пат, по милиардите пат ми се потврдо. И сикам... Си ја добил наградата како... Браво шо... Извежба. Така, тоа е тоа, уште една потврда. Да, ама браво што си веруваш у тој момент. Да. Ке извежба, нема врска, ама знаеш кога си викам, се осекаш лошо, не ти е добро, нешто не ти е денот, си станал на лева нога, извежба ќе ти биде по-добро. Као манипулација на хормони у позитивен смер. Да. И вежбаш, се потиш и стварно ти е по-добро. И потврдата по милиарди ти пат. Да, скоро се така. Е, заради тоа. Тоа е тоа. Да. Да, и некој мене ми е сега влезено така од Сабајле. Најубавно се. Менјал кога, како најубавно. Сабајле пред денот да ти почне. Две-три години последниве.
Прво направи тоа, најтешката работа денес. Да тргнеш, да тргнеш за да, пошто ако ја оставам така мене, да, кај мене, ако ја оставам запослен, не знам, после ќе ти излезе нешто, ќе те викне некој на пиво, ќе сакаш и таму да отидеш. И са оке да да. Ќе даде совеста што не си изжела, ќе одиш на пиво и. Лака ќе се изжелам, пошто ја не е дека сега празам кузне колку неискрено такви работи. Као реално ја чим купи за пица печка дечко. Па да, ја нека буквално ја рака си кажам дека вежбам за да јадам, као, така е, сакам да јадам. Ја пола живот тоа го кажувам. Да, као, тоа е. И сега ми каже некој да идеме на пиво, нема да отидам на пиво. Ако вежбаш и ги правиш и те другите работи, научно више да докажува и ќе живееш подолго, него да ги пазиш јадењата, а да не вежбаш. Да. Така и, да, за твоето тоа, е поправилно, него да пазиш, а да не вежбаш. Најбоље од сабајле, тргни ја таа, да знаеш дека си го осигурал ти тој дол, осигуран ти е тој денот е друг, денот е скроз друг. Друг е денот. Скроз друг. Ми се десило исто што го збореше ти, онака знаеш, сам себе се убедуваш и онака знаеш која е наградата после тоа дека треба да се отиде да се изврши и дека ќе ти биде подобро ако изврши. И дека подобро ти е стварно. И стварно ти е подобро. И секогаш ти да. Ти потврдува. Да, така. Не ти изневерува. Да, не ти изневерува. Да, не ти изневерува. Секогаш е така. Тука е за тебе. Исто тоа е чувството, не. Да. А имаш приметено дали е тренд во IT професионалци да вака во последно време се почесто и се поголем број од нив си тренираат, си одржаваат? Не знам, мислам дека да, можда. Okay. Никоа дека натаму дека иде. Добро, ми ја потврдуваш сумната. Помагаат доста и самите фирми, ти помагаат од типот на бенефити од не знам. Ги има се и апликации да што ти спонзорираат. Као беа, не знам, има неколку. Спортмастер, фитки, ти спонзорираат теретана, ти спонзорираат, не ама знам, види, вежбање некое. Ке мину сала дага, така и вика да ви одат по масажи, разбираш. Е, па да, он имат и масажи у стари, да. Та што даш. И сега... Не, дека, окей, ти си малце и помлад од мене, ама едно време јако почнував, јако бев јуниор, постоја и тогаш сениори, тие беа, може би, првата генерација луѓе, што влегле во таа индустрија и воспоставиле, они се некои од првите основачи на македонските информатички фирми, Сивуси Чуда, знаеш такви. И си постоеше некое општо прифатено мислење дека ние тие компјутерашите се едни од најзапуштените. Да. Тој никад бе какво станување да вежба, згрба, цели скичмени, катастрофа. Ама многу ме радува и ми потврди, затоа и те прашав, знаеш дали дали јас сум у некој затворен круг или да, ти си го приметил истото? Вежбањето е тренд како вежбање. Ама многу ме радува што во IT е прилично зголемен бројот. Као, онака, сосема очекувано е. Да, порано имаше предрасуда како компјутер джиава. Да е таков слаб со прсти да тем се научари. Ама не има и удел тоа што и самите фирми гледаат придоне со тоа. Го гледаат ефектот? Не е джабе. Па озбилно. Ама за тоа сакав да го поврзам јас со продуктивност. Јада сум сега газда на информатичка фирма, сите 100 души сакам да тренираат ко ненормални. Затоа што кој ќе седне да работи, има работи ко... ќе фуча тоа мозок од ме. Така што мислиш дека малце тука. Тоа се некој кор ствари на, мислам дека на човечко бити, ова ми го има зборано татко ми кога многу мал, не сум го сваѓал тоаш. Он ми зборал кога што учеле, не знам, стариве грци, демек математика, уметност, физичка култура. Како не, Сократ? Стварно се тие некој кор ствари како што се потребни за онака за некое функционирање, како тоа ти е уметност, физичка култура, математика, некако и има логика. Што е татко ти? Како? Што е татко ти по струка? А, пилот. Паметен човек. Пилот? Хеликоптери возиш. Пензионирано виш. А не на комершал, не на комерцијални летори? Хеликоптери во војска. Воен пилот? Да. А, окей. Браво за татко ти. Некако сега од оваа перспектива ми има многу смисла тој мовет. Посебно ова со физичкава култура, не знам, некако веда како поише вежбаш, толку поише гледаш колку има бенефит од тоа. Колку ти враќа тело. Колку ти, да, колку и колку баш тоа бенефит имаш од тоа што вежбаш. Е, поспособно ти. Да. Ја и онака на моменти, пошто не се рачувам се дека сум нешто вежбачиште. Искрено, мислам, вежбам поприлично доста, 3-4 до 5 пати неделно вежбам. Ама не сум гледал дека вежбам нешто превише, а пред некој време гледав на Гарминов како што вежбам и гледам дека у ствари
И баш бев горд на тоа дека последниве 3 години толку го имам Гарминов, дека 3 години ја константно вежбам неделно по ајде од 3 до 5 пати. Тоа е топ. Што ми беше онака како 10%. Како баш онака тапшање по рамо како супер. Попево. Та ви стало ја се боле од ништо, знаеш, луѓе овој си веле. Посебно, посебно оваа кариера, оваа професија. Скичмени на биро. Да, да, да. Ај сега ти седиш на сега бев на скијање, нешто ме фате кичмата, не можам да скијам. Ајде на кросфит. Ајде на кросфит. Не знаш колку збеснав. И онака пошо и до тоа, кога нешто вежба, сега уведав дополнителна прошетка на вечер. Цабелјам теретана, на вечер прошетка една да, да измрдам, пошо не е доволно. Па, многу седиш. Многу mm. седиш на столче, мислам дека тоа е многу голем проблем. Многу седиш. Да, вие седиш. Столче си стојам цел ден. Сега нешто пробав, кога немек да... Не, да си немаш земено онакво? Биро, ше се качо? А земам, имам шанк што е повисок и на него, сега импровизирам. Аха, аха. Така, ама не ми е згодно. Ама треба го... Сигурно имаш монитори и треба го вадиш лаптопот. Имам цел сетап, да. Е, така да знам. Така се вика. Знам дека ќе кажеш сетап. Така? Сетап. Ја знам што значи. Скроз е така. Колку сме си горди на домашниот сетап. Па два монитора, па докче, па сторич, па ваму да леле леле. Сватив дека ќе го правам. Немав маса и немав место каде да ставам многу голема маса и земав од некој биро, некој нарачав од оние 2000 денари биро, пошто уште не беше не бев договорен со жена ми како што ќе правиме околу ова и викам ја ќе го земам ова, па ќе видиме последна потреба. Не, скапо ќе му најдеме место. И го земав. Купив онакво од ергономикс, мислам дека се вика дечки кај нас, сталак за држање монитор, за лаптоп, тука, све опремив. Видов дека, усвари, бирово што го земав, тој сталакот се врзува тука. Така? И бирово беше споено, немаше како. Оу, немаше како стоиш? Звонам на комшијата и тоа, кога земав, ја мораше да се спои тоа одма. Све да се намести, ден такова стигна. Начало да стигна у 5-6 дека завориш со работа, у 7 негде почнав да склапам, видов дека нема. Комшија работи со дрво и он иначе у IT, само он е па постара генерација и он мисли дека во на фаза кај што више му интересно со дрво, со столарија. И мала, има помина да викам, и му викам ајде салата в жити се гутна бирова да ги сече. Не се чекорите. А, скроз. Кога бе комшијата? Па не знам колко има 45, можда тука негде, може помалце 40-45, така негде. И викам, дай зима елатов треба. Треба ми се чеме гутна бирот. Слушав те правев тој. У 8 и пол на тераса. Лелелеле. Крива, правена и сечена. Куши една хобита нешто. Лелелеле. Силата да го направиме на брзинка, иначе он си е добар. Не, ја му кажав да изгуши го побрзо, завршиме. Нема се гледа таму доле. А муабетов почна од оноа дека има онакви маси што се на хидраулика. И можеш на копче да си ги греваш и да си ги спушташ. Стоешка да направиш. Ти можеш многу стоешка да направиш. Да, ја прв пат у Германија бев на некој проект и таму влагам овен дек канцелари. Леле, да ми да ти доја желба, човече, каков хом сетап. И да видиш офисот. Абе, играње со тоа дугмињата, нагоре, надоле, нагоре, надоле. Не може да се тоа све влече со себе, монитори се замисли 2 пута 29 инчи нешто. Човек метро и нешто ти е вакра. Не. Па кабли, па чуда, па направено пиц-пец. Ама па бе, джабе, тоа ќе окренеш еднаш два пати, ќе постиш 10 да, минути, па ќе седнеш на столчено. Демек, состанок ќе правиме, состанок качај никако, не и состаноци се. Да, ја не можам да работам така. Еј, тема состаноци. Тема состаноци, што ти е ставот на тоа? Ставот, ми бајда кој ви на тебе, што ти е ставот. Што помалце, не знам, не откривам. Што помалце тоа по-добро. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Не знам, знаеш како се состаноци? Зашо сте толку се ежите од состаноци? Не, ај пробен, ќе ти долови се. Не. Некомуникативни се батињата од... Не, тоа е окей. Ќе оставам гостина да ти одговори. Кај мене што е конкретно со состаноци е... Мислам дека не е ни поврзано ни со IT. Мислам дека генерално е со состаноци приказна, барем овака што пратам и под индустрија дека е истата приказна, типот на... Млатење време, празна слава. Се губи доста време. Многу редко во случаевите се продуктивни. И... Ко тоа е тоа, едноставно знаеш дека ти е сад време што ќе изгубиш на сустрак, може да искористиш за нешто попродуктивно. И сега прашање, на пример, прашање секој од нас на колку состаноци треба да биде во една недела. Дали секој од нас мора да биде баш на секој состанок?
Аха, тоа е. А тоа е тешко, мислам и самите фирми го знаат тоа и сите, мислам дека сите буквално пробуваат некако како да ги скратат. Ама едноставно веда се доаѓа некоја ситуација кај што пробаш да ги кратиш, да ги кратиш, па сваѓаш дека не може, па пак се враќаш назад. Некад мора да се сретнат луѓе и да не е продуктивно, мора да се има состанокот за да се направи некој муавет, така да. Ама не е ни до кратење, тоа е уште еден момент што прави. Значи ова е интелектуална работа. И бара фокус. Да. За фокус бара и leading time, односно ако знаеш дека ова сега што ќе седнам да го правам, ќе ми земе 2 сата. Морам да знам дека тие 2 сата ќе ми бидат непрекинати. Така е флоуто да продиш. Ако знам дека за сад време ќе има нешто друго, ич не го ни почнувам. Да, баш така. Аха. И сега ако ти го исецкаат тебе денот со 4 состаноци, ама кратки се бе, дај само да се чуеме, тоа значи дека ја не гледам у денот кога ќе имам 2 сата да седнам на го сработам ово. Да, да, да. Тоа е. Ич, е сега, може мој пак преференс, ама така е, едноставно е така, пак е човечка природа. Ич не се, зашто да почнам кога знам дека ќе ме прекинеш, така, а рефокусирање е уште потешко. Минути. Да. Уште потешко да направиш. Да, и да сега, седнеш и да работиш само. Прво ти ја сецкаат продуктивноста, второ интелектуален труд ти е у ствари те плакеат за тоа. Да мислиш, мислењето не можеш ти да си го сецкаш така. А после за колку се уопште продуктивни. Ама стварно има фирми кај што се дешава. Ја имам видено календари на колеги у состаноци. Од сабајле до, да, значи од 8 до 5. И добро викам кога? У четврток имам од 2 до 4. Што има за да работи? Тогаш да сработи. Абе не ме зајбај. Јас сари работи со состаноци. Викам добро, некој друг у фирмава календаров го има ли видено кој кога работи бе човече? Па тоа викам работат со состаноци. Зависи колку долго време си у фирма, после некој време се стекнуваш со статус на одбивање, на неидење на состанок. На неидење на одбивање на или имаш доволно силен збор и глас у фирмата да кажеш нешто во врска со тоа. Да кажеш дечки, да бе што да правите, да канцеловаш што на што личи. Ја од искуство имам видено дека у мојата сфера еднаш неделно 20 минути е доволно. Ма и тоа е многу. Посебно за така ако сте тим што знаете на што конкретно работите. Да, ако си тим веќе. Ако си више тим и знаете што како се работи, скрос можеш да поминеш со еден неделно. Еднаш неделно, ние толку се ние моментално, сега. Моментално работиме на некој продукт кај што баш сме онака тим и баш сме онака точно знаеме што работиме. Не, пошто знаеш како ја водам и тим што работи и delivery, па работиш и custom проекти, custom ствари, различни клиенти, тоа знае да биде позахтено и да треба поише организација. А моментално работиме на проект што е баш онака еден производ, пробуваме да го направиме. И тука пак имаме некои состаноци, ама не е така напорно. Имаме на пример имаш дели од сабајле 10 до 15 минути максимум. Онака чисто да се прелета ако некој има некојаш не е ни толку. Чисто ако некој е негде заглавен ептен да знаеме точно како е. И тоа е тоа, имаш у како му доаѓа, не знам, од петок имаме некој полог состанок, ама у принцип не со тоа може да се работи. Ама тоа е еден, е сега ако имаш други проекти, ако имаш и некој друг клиент, тогаш може да се наредат други. Да, со тоа што морам да кажам дека мене у фирма сме поприлично окей за тие ствари, пошо и основачите се релативно млади, така да мислам дека ова што правиме ние да е муавет, мислам и они го прават исто тој муавет, сега што ни фирме јасно дека апсолутно нема потреба сите да бидеме на сите состаноци. Кога имаш скрос имаш слобода да одбиеш, да не идеш на состаноци, те викам некој да не идеш на состанок, пошо ако немам имам работа, ако немам ја што да додадам вредност на тој состанок, реално зашто би се... Или да дознаам тој состанок. Да, или да дознаам нешто што е битно за тоа што работам моментално. Така да, тој аспект е поприлично добро моментално. Не се веќе какав проблем у фелата тоа. Има доста, тоа е сериозен проблем, ошо кажа Томе, као буквално имаш состаноци, мене ми се случува тоа, ти имаш состаноци, цел ден ти е состаноци. И пази, тоа е, дека ќе седнеш нешто да сработиш, нема да седнеш. Нешто, мислам, друго. Продуктивно. А како си сплати? Плюс имаш контекст свичинг константен. Да. Од еден пошо за може тебе ти се поврзани тие состаноци, ама ако работиш на пример delivery за различни клиенти, тебе може да ти бидат да отрнеш денот. Да отрнеш денот у Пекинг, да завршиш у, мислам, не е како клиентите од кај се, него буквално на како тргнеш од Пекинг, Мароко, ќе завршиш негде у Скопје. На северен пол, како буквално така може да ти се случи денот да ти изгледа. Не. И тоа е баш онака захтено да завршиш со денот кога
потрошен целост. Обручек си немал кога да да јадеш. Е, потрошен си толку ти можеш да седнеш и препариран си. Тоа е тоа. Унапред го гледаш денот, кој од овие состаноци ќе можам да сум и на мјут и без видео за да можам да јадам. Да. Свегаш, да, да, да. Нема да, камера, нема микрофон за да, да, за да јадам. Да, да, да. Нека ти тоа се дешава. Ти си во интересна ситуација сега да ето така некако на пола кариерска патека одлучуваш да си одбереш информатика како професија. Си студирал друго рече и на своја рака си одбрал да си се подучиш за да влезеш во оваа професија. И верувам дека огромен број луѓе се во слична, не верувам, знам многу луѓе што се во слична ситуација. Пак ќе кажам, огромна благодарност и благодет е оваа професија и секој што може да работи, треба да работи. И има огромен број луѓе што потекнуваат од еден куп разни други професии и гледа дека со малце вложен труд и време можат да се обучат доволно и да си ја сменат комплетно професијата. Од наставници, да влезат у IT, што у QA, што у програмирање, што у support. Како некој што поминал таква патека, имаш нешто совети, нешто зборови на мудрост за тие таквите што сега може ќе се инспирираат, дај бе ја да чепнам да научам нешто, да си влезам во ова IT, од дома работат, од Словенији работат, ми се жалат дека дома седеле, а возат коли станови чуда. Што можеш вака нешто совети да даеш? Не знам, мислам дека не... моментално мислам дека не е ни толку лесно. Односно така лесно да направиш свич. Советот би ми бил дека, не знам, треба да сакаш да го правиш тоа. Дека, треба да, да знаеш дека, дека ќе ти биде интересно. Да знаеш, треба да знаеш што е професијата, да знаеш што ќе работиш и да ти биде тоа интересно. Мислам, не е само тоа свич у IT, него. Мислам дека за генерално све у животот, сакаш да почнеш да учиш гитара, треба да знаеш дека сакаш да учиш гитара да те влече. Ако не те влече, пошто мислам дека е многу наивно е гледањето на онака само на benefit side of the story. Многу е наивно, мислам да тоа ќе те привлече, ама има и други работи, сега овие работи што ги зборевме тука, да. Ние сме индустрија покрај тие работи, пошто тие работи се сега покрај тие работи мислиш кој знае што зборевме. Не, нема врз... идејата е дека само треба те влече, дека треба те биде интересно, ако не ти е интересно, ако не ќеш ти да го потрошиш тоа екстра време да бидеш подобар, да научиш нешто повише, некако нема да биде тоа. Значи муабетот е не е баш лесно. Да, можеш да смениш, ама треба. До, па реално и право си. Ја мислам мене треба да се запнеш. Сега за треба програмски јазик да учиш. Јас сум потрудил поприлично доста, мислам мене ти викам, мене ми било среќа тоа што ми било интересно, ама имам вложено поприлично доста ефорт у целата приказа. Не. Да, колку ти траеше тој процес на уште ми трае. Ама еве, колку време предходеше, уствари објасни, да. Цело време се фатил или се интересно. Јас сега полагав AWS Solution Architect, да? А слушајат го полагав сега, тоест лани го полагав, и тоа го полагав за тоа што сватив дека сум стварно ситуација. Зашто? Па сватив дека сум у ситуација дека ми фалат некои ствари. За на AWS? Некој overview. И за AWS, ама и конкретно за некои ствари однос на компјутер сајенс, што не ги немам јас затоа што не сум учел компјутер сајенс на факултет. Но архитектурите, инфраструктурите, ствари, мрежи, да, чуда, да бе, стварно. Лод балансери и сите тие ствари. Стварно, сам, ти си доаѓаш у фирма, тоа е натацна? Да, тоа ти е све направено, ти не мораш да размислуваш. Ако, например, ако не работиш, ако не си у DevOps, ако не работиш нешто такво, тебе не ти е, што има ти да се замараш? Ей, браво, колку убав момент. А работата е, мене, ти викам за тоа, викам, треба да го сакаш. Мене ми беше интересно за тоа што и покрај тоа што не ми е работа, сакам да знам како функционираат некои работи. И знаеш што ми направи да се? Таму ми беше ова со AWS. Знаеш што убав филинг ми направи? Ми дае, одамна немав почувствувано убаво за собствената си работа. Така. Сватив дека тоа ја што сум го правил пред 10 години, уствари им служи се на сега, на вас што доаѓаат.
тоа што реков дека он кога дошел у фирма на тацна му било. Ти си го правил тоа за бидена тацна? Ја го имам правено тоа. Да, да. Тие инфраструктури, тие мрежи, тие поставување на сервери, тие правила што како треба за да може да расте у иднина. Едно е ти да си направиш за дома, не знам, за пет души мрежа, друго е да направиш на начин на кој што таа фирма ќе може утре да има 1000 вработени и милион клиенти. Да. И са јас сум бил инволвиран во сите фирми, ја во тој процес сум бил инволвиран, и во клауд, и во миграции на AWS, и сите тие чуда, а ти доаѓаш, си научил машин лернинг, си научил Python, се ти ја на место и доаѓаш си го куцаш. Во принцип ти може и така. Ама да браво, браво што си заинтересирал да се вратиш чекор назад да видиш уствари што треба. Стои испод. Знаеш, многу луѓе не го прато. Па затоа дека те многу луѓе Juniper, Гук, куцај. Да, до негде на пример ми е потребно и за работа да пошто пак правиме деплоймент некој на модели, а не толку, не ми е до толку битно, ама знаеш зашо да не знам на пример сега како да дигнам и си двојка сам на AWS, како сам да, не знам, кроз CloudFormation да дигнам цел сервис со фронтенд, со private, со VPC, со load balancer, зашо да, ајде може нема да го правам ја тоа on daily basis, ама кога ќе седам со дечки од DevOps, сакам да ми биде отприлика јасно што правиме муаве, да не седам само на како да, не дека експлицитно сега ја ќе зеам и сам ќе ги правам тие работи, ама е добро да го знаеш, како. И плюс не само што е добро, интересно е. Како некој од таа другата страна, ти кажам, премногу го ценат тоа што си го направил. Интересно е, мене ми е тоа исто. Не, тој девопсот со кој што си на состанок, премногу го цени, што сега и ти го разбираш неговиот дел. Да. Браво, браво, браво. Плус интересно е, знаеш како, ти сваѓаш како функционираат работите, ако не знам, некогаш се решиш да правиш нешто сам или например сам да некој пешен проект да правиш на страна. Например, само моментално што го правиме ова со моделот што тренавме, тука има еден тон ствари од користење на Cloud GPU, а deployment и cross terminal и SSH. Такви ствари, тоа се нешто што некако, за не си го учил експлицитно ти кроз курсов, ама некако по-јасни се ти работи да, како функционира све тоа. Знаеш дека постои. И знаеш за што служи. За например, ако збориме да дигнеме апликацијава, да отвориме за тестинг некој време, отприлика знаеш дека ќе треба да имаш повише машини у позадина, дека ќе треба да имаш некој load balancer, дека не е тоа све така. Отприлика имаш некоја идеја како би пристапил кон решавање на проблемот. Cool. Никола, фала ти многу. Ние сме петок касно навечер го снимаме ова. Стварно фала ти многу, ми напри една убава IT мерак епизода. Жаре, се надавам и ти малце. И тоа преинтересна IT епизод. Да, ти беше малце интересна. Океј. Okay. Ќе проценат гледачите. Фала ти многу, ти посакувам успех и со моделов наш македонски. Ако ти треба нешто, тука сме се додадовме на LinkedIn, ќе се пратиме, ќе се гледаме. Важи. Фала идички на вас многу за. Било ми што видов најнеочекуваниот. Така, сето. Да. Ало, кажеше некој IT епизода дека ќе биде Трајков, задни човек на планет. Кул. Тоа е тоа. Поздрав, дечки. Чао.